Ајде, добро вечер, екипа моја златна, најубава, прекрасна. Како сте ми дали, сте добри. Се надевам дека вечерва е се окей. Среќен сум што конечно можам да кажам дека звукот е на врвно ниво, затоа што имаме нова звучна, растеме како биткоинов што повторно почна да расте, така и нашиот подкаст. Се надевам дека вечерва ќе има една убава позитивна енергија во чатот. Секогаш кажувам дека има простор за слобода на говор, но простор за говор на омраза нема. Така да админите кои што се на овој канал, ќе ги замолам од стартот да си внимаваат секој од некој што ќе навредува, да биде баниран 24 часа и да нема можност повторно да коментира. Вечерва имам убав повод за вечерашниот разговор, меѓутоа пред да го кажам и да го најавам вечерашниот гостин, секако би сакал да се заблагодарам за спонзорите и поддршката на истите. Генерален спонзор на овој подкаст знаете дека е Крусел. Она што е најново моментално во Крусел, ви кажав и претходниот подкаст, е големиот избор на велосипеди за мажи, за жени и за деца во изгејт на минус 2 на самиот влез на продавницата на Крусел. Можете да видите на целиот излог еден голем избор на велосипеди, така да доаѓа една пролетна сезона која што треба да искористиме со најдобар избор, квалитетен избор, токму во Крусел, на најголем избор на велосипеди. Секако ќе се заблагодарам за поддршката и на Делма, кој што се исто така генерален спонзор на овој подкаст. Ме радува, кажано ми еш дека претходниот подкаст со Гордана веќе имаше промет додека траеше самиот подкаст, така да мислам дека треба да си напишете само delmak.mk, па доколку ви се потребни каросериски делови за автомобили, тука имате се. Значи, буквално се, над 180.000 производи и по моја информација стигаат нови 30.000, така да кој бренд да го возите од автомобили, буквално во Делмак можете да најдете се. Најавив дека утре во 18:30 држам презентација на тема мултилевел маркетинг, бизнес поврзано со Кабошон, пиеме нивно прекрасно кафе, како што го пиеме и на овие подкасти, па доколку сте заинтересирани да чуете што имам јас да кажам, пишете ми после подкастов да се организираме за утре, верувам дека тоа ќе биде од корист за сите нас. Ќе се заблагодарам секако за поддршката и на КФЦ. Можеби ќе јадеме денеска нешто таму. Ставив еден Инстаграм периодов, мој омилен избор е Family Bucket, ви го препорачувам и на вас. Најново, ново отворен ресторан на КФЦ во Ново Лисиче. И секако, за крај на овој подкаст, односно крај на овој подкаст рекламниов, ќе се заблагодарам за поддршката на AutoWelt, а кога веќе сме кај AutoWelt, нешто ќе спомнеме секако по најавата. Е, сега, дечки, би сакал да ви кажам да ставите еден лайк, subscribe, да се опуштите, затоа што во денешниот подкаст покрај еден гостинг има и втор, ќе видите на половина, а можам да кажам денеска е 11 март. Точно пред година дена, на 21 март, човекот што стои спроти мене гостуваше во подкастот во најтешкиот момент за мене и најтешкиот момент за овој канал. Ова е човекот кој што ми даде поддршка во моменти кога никој не ми даде. Еден од редките е, така да кажам. И многу сум среќен и незадоволен затоа што после година дена доаѓаш на различно место, на ист канал и можам да кажам дека сме многу подобри од тоаш. Слаткар брату, добра ти вечер. Будете, најдобро. Добре ми дојде. Бедни ми е као да доаѓам на исто место. Валјда, истата енергија е, да, различно е лог. Кацијски, ама енергијата е таа, ради тоа што доаѓам кај тебе пак. Не е битно каде, битно е кај кого, знаеш. Така да, увек сум, кој што би рекле, радовиден гост и ми е фино. Много ме радува што си актуелен моментално со еден прекрасен настан, концерт. И ние договаравме пред месец дена, правевме мобе да го испромовираме концертов, што е сега сабота, на 18-ти. Ама ти го распродаја за два дена. Е, за не беше за два. Добро, за три и пол. Ама се даде многу брзо, пошто мислам, види, ја реално таков концерт не сум свирал, кој што би рекле, рокери, вака, што носат вакви јакни. Не сум свирал 12 години, знаеш. Па да, пошто самиот концерт ми има про рок саунд. Се шалам, брат. Не сум свирал со бенд многу време, значи ја земавме буквално истата сала што ја земавме пред 15 години која свиравме, да е джебно кино у МКЦ. Сега е скрос ново направено, многу е фино, многу е истата енергија се враќа и увек е фино која ќе се подсетиш на нешто убаво што се десило пред 15 години. На датумот кажа 18-ти, тоа е 16-ти, значи 18-ти е преден и 16-ти е сабота. 22-ти е битниот датум. Види,
Александра Пријович продае 3 или 4 концерти. Не знам дали се чувствуваш така, сега кажи. Јас снимив едно стори, знаеш, од типот на имаше некој коментари од типот на ќе идеме на трет. Али ја реков, ја езда сум Маринковиќ, али не сум Пријович, знаеш. Едноставно немам толку народски прифатена музика, кој што е самата народна музика, знаеш. Ја се надевам дека и нашата музика за едно 50 години од сега ќе биде буквално народна. Народски прифатена од сите, пошто сите живи луѓе во оваа држава ќе имаат пројдена ни стара фаза. Види, ја мислам дека се согласиш со мене со твојот стил на музика, по што го прават денеска помлади веве двабо на Таско и така натаму. Постојано е муабето дека тоа ќе умре, нема да трае, дека е музика за тренд за неколку месеци, ама ти праиш 15 години. И за мене зборе која почнува дека аве овој на среќа. Знаеш, и да. После, од која излезе да полетам и више, знаеш, ова дете не е само среќа тука, знаеш, ова дете су тепало од работа за да, знаеш, за да направи нешто у ваква форма, знаеш. Така да, ја мислам дека доаѓа време кај сите едноставно постарите генерации не може да се помират дека нивниот стил на музика се менја со самите години. Наставно, неке ме, знаеш, кој имаме убави спомени од некое време и као неке ме да го пуштиме тоа, знаеш. Мора да помине, доаѓа ново време, доаѓаат нови деца и на старте има кај секој има дигнат гард, али со текот на времето ти као артист треба да покажеш на што све си спремен и што све можеш да преша. Тоа се постигнува со, ти знаеш, најболје со работа и многу работа. Колку си сега горд од оваа дистанца ме интересира, еве, полниш концерт, над 2000 карти имаш продадено за првиот, веќе префул, малку околу ова сакам да се задржиме, потоа ќе го спомнеме и вториот. И сега не знам дали ќе даеме карти вече ова? Не знам дали има карти. Како би Немам ја контрола, ако не ми се јават, ја не сакам сам да прашувам. Ако не ми се јават и не ми направат падника, ага. Ја немам доволна представа. Ама за некој време ќе дојжиња и можеме да правиме муавет и за тоа. Добро. Ама верувам дека ќе имаме два феноменални концерти. Вториот кога се случува? Веднаш сакам да кажам. Вториот на 22-ти петок, значи 6 дена малтене после првиот, тоа е првиот датум, првиот ден у викенд слободен. Така да 22-ти. Кај може да се купат карти? МК тикетс имаат продажна мрежа низ цела држава, али онлайн е најлесната варијанта, линко имаш. За нас чувате место за сабота? Чуваме, брат, само немам да доаѓаш со голема екипа. Што нема место? Марта, кидеш? Сами. Марта, не слушаш? Она е на дилеј, брат, не си доаѓа после минута. Брат, многу се радувам, најискрено, и мислам дека, барем за мене, овие два концерти имаат многу суштински муабет, затоа што из целиот подкаст некако сакам да го посветиме за твојот успех и цела оваа кариера. Верувам дека ова ти е еден, не знам, не си ти на пиедестал се уште, затоа што имаш уште многу да твориш, уште многу да креираш. Меѓутоа, не знам, предпоставам дека ова е некаков момент кој што ќе го паметиш во целиот живот затоа што се случува прв пат. Притоа најаваш концерт во живо, како што знам, веќе имате и проби, а тоа го направи 2011. Да, задњи пут го правам. Сега немаш 25 години. Да, немам 23, не сум више Джордан, да. Али добро може да си... Може да... Што ќе видим, ајде, кажи. Што ќе видиме. Ја верувам дека ќе видим истата енергија што сме ја гледале поурано. Ја ја добив, сеја се враќам од проба и некако се осекам као
повторно млад, мислам млад, ја сум млад, а повторно зелен, мал млад и лут. Така да, без ова лут на крај, пошто се ја сум главно многу посмирен. Мислам, што сум ја, не сум боенка, али сум многу смирен. Е, сега, ја мислам дека целата енергија ќе биде околу првиот албум, ама ќе имаме една ретроспектива, дури сакав да го објавам целиот лајнап, целиот список на песни јавно, мислам да можат да го видат сите. Не знам тоа дали ми е добра идеја, ако ми е добра идеја. Ај пишете коментар дека ми е добра идеја за да го објавам целиот список. Да се спрема да се ги слушаат да, пак песните. Едноставно да знаат, знаеш, тоа го прават на страна, пуштаат пример список на песни и луѓето што ќе дојат знаат кои песни ќе се пеат, кои песни ќе се свират. Викаат да. Така, одлично викаат. Да. Како идеја. Така да, мислам брат дека имаме едноставно све се враќа, се враќа модата и у музиката и едноставно ја мислам дека наредни 2-3 години ќе бидат едноставно желни и нужни за тоа што некад било. Са Тони беше нели пред 4 дена тука правевме муавет. Па нели ви се јави? Ти се јави, знае, да. У ствари тука се чувствуваш. Брат, заборавам толку дешавки секој ден, а више прости ми, остарев. Многу работи човеко, што да правим. Он вика, историјата се повторува. Сад да рачуеме... Се повтара, да. Ради тоа е многу битно да знаеме историја, дека се повтара константно. Едноставно мораме да учиме и мораме да знаеме што е тоа што следува. Као некој правила, као на 10 години имаш, посебно нашата музика, имаш едноставно нови појави на бранови на музика у оваа нашава форма и на 5 или на 4 години имаш бранови на исто нови и добри артисти. Така да мислам дека се повтара, он имам исто многу убава идеја за наредна година. Многу ми е кејф дека он така добива пак живот у себе да покаже колку може да е добар. Знаеш. Сито чукувавме реално. Одамна збориме кога пак. Така е. Колку години помина од последната соработка и која беше? Мислам дека е моето мало. Му гостувам ја на да, албум на Тони. И Биди зелен ти е нешто справи. Биди зелен е порано, малце. Порано е? Биди зелен више ние бевме у ова. Моето мало е некако тоа му е на задњи албум. Кај што му гостувам ја и задњи албум кај што ми гостувам мене у вториот албум. 12 години, брат. 2011-та сте ја направиле. Да. Моето мало. Зошто толку време се чекаш за повторна соработка? Брат, знаеш брат, зошто? Едноставно, почна да ни се менја филмот. Знаеш, почнавме да одиме, мислам да... Имавме различни идеи за тоа како треба да ни изгледа иднината и мислам дека тоа е главната причина што јас и он не сме чекореле заедно сиве овие години. Иначе ние сме биле многу окей, знаеш, тоа ни у животот многу ми помогнал. Јас се надевам дека сум му помогнал јас. Едноставно живот, знаеш, кој шо вика на ране, која го прашуваат, зошто деца праитат, живот нас ја натера. Знаеш, едноставно, брат, те води животот, брат, некад лево, некој друг десно, ама е фино која ќе сретнеш пак после долги години и која ќе имаш, не знам, имаш ми дое на гости, имавме една слика, Моша и Јасен заедно јадат, гледаат Цртани и ја и Тони нешто пиеме пијачка, знаеш. Тоа се сте го замислувале, брат, дека што? Сте го зборале? Па, да до еден дијаме деца? Веројатно, не знам, брат. Ние сме зборале многу ствари, мислам, сме си биле многу јак сапорт еден на друг, брат. Ја и Тони сме имале... Посебно тие 3 години што кај што бевме заедно активни, ја мислам дека никој не би
можел, мислам, не би посакал подобар колега од тоа. Едноставно ти се радува, брат, на твојот успех и да се бори за твојот успех. Кода. Никогаш, брат. Едноставно сме имале различни идеи, брат. Сме имале различна представа за тоа што значи савршенство за него и за мене. Едноставно сме знаеле дека на секој ќе му дојде неговата година. Оваа година е моја. Наредна ќе е на некој друг. Веројатно ќе е твоја. Ако сме заедно, сигурно ќе е твоја. Не знам како да ти кажам. Не може секоја година ти да си цар. Едноставно доаѓа наредна година некој ново царче. Така ти само треба да го почекаш и да го садчекаш редот, брат. Не може сега ти си го добил ова и ајде ја одма да рипнам и ја. Не може сите на тоа. Мораме да најдеме друга цицка. Не може да се закачиме на една. Абе, хајпот доаѓа поминува. Едноставно мораш да почекаш, да го подржиш тој човек што му тргнало, што наредна година, ако работиш ти доста, сигурно ќе ти тргне тебе. Тој однос сме го имале со Тодни, знаеш. И која сум имал, ја моја година, он бил тотален сапорт, која имал он негова година, ја сум бил константно позади него. Једноставно сме се навикнале, дека тоа е тоа. И мене ми е кеф, барем, јас сум таков, мислам, ја имам полумал брат и постар брат, наставно сум научен брат да делам у животот. Никад не било све околу мене, туку све било околу нас. Брат, ја сам сум идел само у веце, значи на ниједно друго место. Сагал да имаш екип околу тебе? Не сум сагал, сум морал да имам, пошто не можеш, брат, да направиш ништо сам. Замисли се сега да си сам, брат, овде. Да ги немаш овие луѓе позади камера. Обшто животот е така, не само работа. Ова ни е животот, така е го така животот, сега е така представен. Така да, брат, едноставно не ми е криво што сме се разделиле професионално, пошто не сме имале никад злат крв и еве после толку години ние сме пак заедно. Утре вадиме нова песна, нема појако. Чекај малце сега, ќе те натерам ваѓа да ја пустиш, ама пред да направим муабет. Вака се, Сашко Мица, брату, фала ти за ПСК, да си ми здрав и жив, пети пут донираш. Значи, не знам, господови враќа на сите што го поддржуваат овој канал. Еве, со вашата поддршка купивме најскупа звучно што може за да гледате поинтересен подкаст. Е сега, Петар, дали може сега да видите ли на работа? Секад кога ќе има донација, ќе можеме да имаме аплауз, брат. Сега сме продукција, не знам, Милано, значи Барселона сме сега веќе. Значи, ај стисни сега, на пример, имаме ефекти. Стисни. Ги има? Види го најлошиот го пушти. Стисни аплауз. Морам ова, брат. Ова, братко, да ти взел пари некој да ти дал. Морам, брат. Олеш, деца на брат, која нешто мора да го направат. Ево. Така да сега ќе имаме и вакви моменти. Ако нема која аплоз да ни дае, сами ќе си тајаме. Шо е со песнава, брат? Која песма? Тони не икеше да ја пушти. Па, нешто нова песна. Не ме некал да ја пушти. Не, едноставно не... Знаеш, Тони ти малце го фати у грч и се вика, чекај, ако пуштам, последен се расправам со овие. Па ја от тука... Да не сте го карале вие, брат. Не бе, па и ти за карање. Едноставно, сакаме да ја пуштиме која ќе е добра, која ќе е измиксана, а мислам дека се ја е. Така да ќе пуштиме, брат, онака нешто дел, онака. Да, кажи ми за песна прво, кој сте? Вие два бона? Јас два бона и Тони Зен. Мислам дека таа четврка никад не се споила до сега. Едноставно спајаме времења, а јас сум мостот измеѓу двете времења, и музички, и седкако, и многу ми е кеф. Многу ми се свиѓа песната, многу е добра. Утре се надевам дека ќе излезе, спотот го чекаме. Ризи,
Make that shit, man. Од Бугарија типот? Да, уметник е Лизи Софијанец, изузетно до... Мислам, види, ја не го знаев, снима два бона со него, ама кога го запознав и ми кажа дека омилени рапери му се Lil Wayne и Eminem. И мене не ми требаше уопште после тоа никој да ми збори. И мислам да знам дали е добар или не. Чим има добар вкус за музика, мора да има добар вкус и за ова. Имаме ли среќа сега да чуеме нешто? Ајде бе, брате мој, ке пушти ме само. Дечки, вака се да се договорим. Ако ви се свија, сите аплоз у коментари. Ако не ви се свија... Ништо у коментари. И ставите еден лайк, subscribe, подржете. Не, ако не ви се свија, кажете за нигде што. Само на микрофон подолу. Чекай, како ми че да... Леле, што е тракава, брат? Добре, бе! Леле, што е тракава? Леле, ова гори, човече. Добра думера. Ау, ау. Добре. Значи, рака на срце Антонија, добра вечер. Газење Антонија. Да, Антонија е многу добра ньюс, кочи многу, мислам, алауде е. Имаш подршка. Алауде е многу срдицења назад, многу. Мислам дека ова е помина долг период за некој посериозен хит, онака да пукне во Македонија збора. Абе види, никад не можеш да знаеш, едноставно е така да, не знам. Моментот е педер. Не може, че едноставно нема човек што може да ти каже. И најискусниот продуцент може да му се свиѓа, да верува, ама едноставно народот е судот, знаеш. Не може, никој не е паметен као луѓето. Мислам, никој не може да ти досуди као самите луѓе. И самата ситуација у која си, знаеш. Така да е многу битно и битен е таймингот, али главно имаме добра песна, брат, имаме добра музика, имаме добра спојка, да, никад спојлив, спојена до сега и мислам, брат, дека луѓето ќе уживаат. Така да утре на мојот канал... како беше? Subscribe, like, view. Е, сега да имаше уживо, ќе гледавме, ама здравиш. Е, па да имавме, ама, ризи. Требаше да се убрза, ќе пуштам. Ризи, джизи. Брат, сакам да правим мовет малку на темава како да се, да обстанеш толку време. Знаеш, од кој аспект, колку се појавиле, колку брзо ги снемало. Така е кај нас, не верувам дека е во другите држави. Значи, толку многу сензации имаме. Сегде исто. Викаш дека исто. Сегде исто, брат. Еве, ти си толку години, ти си 20 години и реално си имал ситуации, нападови, враќање, така е. Цело време. Што е формулата? Брат, формулата е прво и основно да бидеш обседнат со тоа што го работиш. Второ, не можам јас да го барам тоа од другите. Јас сум имал на личен проблем и проблем со самиот говор. Мене единствено бегство ми било тоа пенкало и тоа склапање на тие мисли на папир да звучат фино, пошто ја не сум можел да ги изуснам, знаеш. И мене самото пишување ми е као одбранбен механизам за да можам јас да го кажам тоа што го мислам, а тоа да не е кажано со модерно кажано багување и шта ти ја знам. Едноставно, уште као дете сум бил уплашен
дека не би можел да го кажам тоа што го мислам и сум нашел совршен начин да го запишам и успут да го направам тоа интересно, бутајќи му рима. Знаеш. Си доживал незгодни ситуации ради, слободно ќе кажам, даткањето? Да, да, многу, многу, многу. Мислам, ми било многу голем проблем. Знаеш, посебно која си дете, која си незрел, брат, едноставно. А децата се сурови. Знаеш, мислам, улицата е сурова, брат. Тоа беше време каде што немаше многу ни закони, ни правила, ни овака. Едноставно, ако можеш да се снајдеш, можеш. Ако не можеш, едноставно, друже, ти ќе бидеш газен. И тоа е тоа. Сум имал проблем, ама јас сум такво дете сум бил, знаеш, сум ги решавал лесно. Ама има деца што не биле такви, не биле, немале гац да застанат и да кажат, ти мене ќе ме дупиш, пао шамар, знаеш. И тие деца бројаат многу тешко, знаеш, ја малку те не зборам у нивно име, пошто јас сум собрал храброст да искочам и да кажам, мислам да дојдам и да зборам се. 99% се заклучени дома и ме страв да дојат на гости. Мислам, условно се кажувам, страф име да комуницираат се јавно. Се сеќаваш на некои ситуации од школски веденови? Пошто ја знаеш како дури и на денешниот подкаст на почетокот некој како што му е на овој не знае да збори. А ја верувам дека во текот на целава кариера се соочуваш со тоа. Брат, мислам, види, на старт мене тие коментари ме ужаснува. После брат почнав да ги жалам тие луѓе, знаеш, мислам, мислам толку треба да си прост, брат, да имаш таков коментар за некој човек што има условно кажано хендикеп у говора. Мислам, хендикеп у говорот е и В, и Х, знаеш, не е тоа ништо страшно, ако можеш ти да го уфрицаш и да го направиш, да е фино, знаеш. Али самите луѓе да немаат осет, мислам, да е толку тоа непознато да име, знаеш, као да сме ние, не знам, некоја, брат, земја на некој континент зафрлана, брат, негде, као да немаме осет со самата реалност. Мојот чин у сите нормални држави би бил храбар чин. Не знам како ти кажа, ја верувам дека ја сум морал да соберам храброст за да искочам на тебе и да се обратам на цела држава. Малта не сега на цел свет. Не знам како ти кажа, може да не гледаат сегде. Ти си доживувал, собрал храброст. Реално булинг си доживувал. Па, јас сум бил на чекор да доживеам булинг. Ама да сум бил малце помирно дете, ке сум доживал класичен булинг. Знаеш, ја првиот обид за булинг сум го решил со нокаут у прва секунда. Мислам, едноставно порано као деца, мислам, као дете ти не знаеш да се договориш, ти можеш само да покажеш дали си појак или он е појак. Знаеш, така решававме. Јас сум имал срека што не сум прошел ни стагов булинг, никад не сум се затварал. Ама има деца што не може да му вратат на тој тамо што ги дупи, знаеш. Едноставно, не може да му врати. Не е такво детето, неке да се тепа. Ја, пример, као дете ми текне, сакав да се тепам. Сакав и кјутек да изедам. Ми беше фино, некако ме, знаеш. Едноставно сум бил такво дете. Што правиме со други, бе, деца? Како да се борат со тоа? Класичен... Тоа ти е, брат, прост нарав. Мислам дека све доаѓа кај нас од дома. Да. Така да не може, брат, не може да ти дое син ти и да ти каже и дупи ме едно дете, не знае да збори, му се смееме. И да не реагираш. Знаеш, ти треба да земеш и да го научиш, да му кажеш, бе, така, не е само он ту, дека имаме многу такви, тоа му е од уплав, тоа му е од ова, тоа не е ништо, знаеш.
Едноставно, ни треба едукација на сите нивоа, посебно на што не сме спремни на никакви никакви види за Балгоев. Мораш ти да ми асистираш. Добре, со овој момент, например, си го победил веќе тој момент, брат, на срам. Ако ти е страв од висина, мораш да застанеш, брат, на кров и да гледаш доле. Едноставно, не постои друг начин да го победиш тој страв, брат. Едноставно, тоа е тоа. Ја сум застанал и сум фрдил, мислам, сум имал страв од висина, сум стајал подобран и сум рисна. Имаш поддршка од сите. Сега летам. Вика, DJ Мац, вика, Марша е број еден. Маци. Пубе, фала ти за 500 денари да си ми здрава и жива. А добро, како го победи моментот со јавно појање, тоест, ај не, прво да те прашам, сите ги интересирало од увек, како може да има говор на мана да може да пее? И кога ти усвари сваќаш дека ти можеш да пееш? Како се запознаш со тоа пишување на музика, рап и рецитирање? Знаеш како? Тогаш рецитираше комоце по мушки глас сега. Да, сакав да бидам по хаце. Врска, дете. Знаеш, ја прв пат која чув у ствари по дефиниција кој е мојот проблем, условно кажано проблем. Не ми е проблем се, дори ме праи да сум поинаков од сите, што мене тоа ми било главна целника, не сум сакал да сум најдобар, не сум циљал да сум најдобар, туку да сум поинаков. Тоа ми било некако нешто што ме водело, биди различен. Не по секоја цена се да изиграваш мајмун, биди поинаков, па што си поинаков едноставно. Животот те направил таков. Што ми беше муа, бето, ти да фу поинаков. Како си почнал? Да, како прво, кога почнал пишуваш? По како дефиниција, свати? Мојот проблем е губење на ритамот на говорот. Мене не знам како да ти кажам, ама овој музички ритам мене ми значи живот. Не ми значи ни популярност, не ми значи буквално ништо, едноставно ми значи живот. Дека ја го имам изгубено тој ритам на говор и овој ритам е за мене спас. И ради тоа, мислам, тоа може и да ти го опише, да ти го даде одговор на прошлото прашање како да. До бесмртност у ентертејнмент бизнисот. Едноставно мораш да го најдеш оно што те прави жив. Вајда е тоа. Вајда нема друг. В принцип, друг вика луѓето, ако имаш истата глад од почетокот и ја зачуваш глата, сакај тебе глата е природно. Мене едноставно морам да творам за да зборам. Види, не можам ни да се сопрам у пичку мата, да римувам и кога зборам. Чекај, викаат, не е тоа проблем, доткањето е резултат на стрес, психички стрес, травма и упла. Все тоа донесено од разиграни елементи на телото, прекрашен баланс. Има точно тоа дека... Чекај, ти си се родил со тоа или... Не, ја правам операција на крајници, као многу, многу мал. Ова е 88 или 9-та. Ја вадам крајници, 86-та сум јас. На 2-3 години, тоа е уште бивша држава и таа држава има начин, вајда, има план да ствара спартански деца. И децата на 2 години у тоа време лежеле сами у болница. Значи нема мајка. Не знам како ја ти кажам, ја имам мало дете. Не може без мајка му да мрдне. Едноставно е залепен за мајка му и тоа му е... И јас сум лежел сам у болница, не само ја, сите деца на моја возраст, едноставно самата држава била таква, као мораме да ги правиме и децава, јаки нема што со мајка, сами има да лежат. И се тоа ми е мене, вајде, јас сум се ублашил, вредно, сум имал 2,5 години, не знам, мислам, еве се, секој што има дете, 2,5 годишно дете, нека си замисли како би се осекало тоа дете да го остави само у болница, да лежи, пример, после оперативен зафат, знаеш. Јас сум бил многу уплашен, знаеш, јас сум бил многу уплашен и малтене која ме
извадили од болница, ја више сум почнал да дъткам, знаеш. Ама, шта е тој е? Та не ја правиме многу тажна прича, а демек зијан сум нешто у животот. Само кјар сум више. Не си го кажал ова, знаеш дека? Толку интервјуа ти имам слушано и се знаеме. Па не си ме прашал, брат. Не си ме прашал. Главно мене што и да ме прашаш, ја можам да ти дам одговор без да размислам дали треба да дам или не. Едноставно сум, сакам да сум искрен, се трудам да сум искрен, и се трудам да се прикажам во некакво несовршено светло, пошто не сум совршен. Нема никада да сум совршен, а и не барам да сум совршен. Како се избори со првите јавни појавувања? Сот аспекти го кажам ова затоа што верувам дека има многу луѓе што имаат говор на мана и им е срам да зборат со другариве, а не да ај јавно појавување што уште поголем стрес. Нема шанс. Дори на некој игр шо прават, пример или В, им е незгодно. Како ти го победи тоа? Со глава од зид, брат, излагаш, даваш интервју и прво си го гледаш и викаш, па не знам кај беше. Спомнаа Skynet, да не нешто има? Може би да било Skynet, може да беше MS, може да беше Backstage, не знам то точно. Ама знам дека тоа ше пример 5-та, 6-та, 7-та, нешто така, знаеш, пред 20 години. И прв пат давам интервју и као, ај, сега ќе се гледам, и се гледам и кам, леле, ма, дъткам, о, пичку, мата. Ти многу и пцуеше на ти интервју, леле? После тоа пцуев, абе, од мука сум пцуел, ја. Сега више не пцујам, неам многу муки. Се шалам. И прво се гледав, после тоа дав интервјуа и не се гледав. Пошто некако тоа гледање која ќе се гледам и ме враќаше назад. Дури сега не се гледам. Едноставно го давам само тој интервју и некам да гледам што сум зборел. Едноставно. Зашто? Па не мислам дека ќе си помогнам ако се гледам. Што ако се гледам нешто што сум го кажал? Се подобреш, бајдо, следен пат. Не, ама не работата, тоа е внатрешно. Едноставно не е. От тиви пат нас умутнал јас сеја, после сеја, која ќе ми доисти од збор да го кажам. Ја не можам да го изустам, знаеш. Се, тоа не можам да ти го опишам педар тебе дека да. Ти немаш проблем. Знаеш, така, ја така. Имам проблем што ја верувам и сакам да им се обратам на сите деца, луѓе, девојки, жени што имаат сличен проблем, условно кажано проблем, дека кога ќе го најдат точното место под сонцето, ќе свата дека тоа уште не е проблем, туку дека една карактеристика што ги прави нив да се уште по-симпатични и по-симпатични. Ја многу јако у подкастите што како новинари се, одма подсетуваат се. Сега ми се врати филмот. Ти кај Весна Петрушевска првата интервју. Ај сети се. Можна. Она ми беше, мислам, нека испомна на подкаст. Ја го обед заборувам. Весна ми беше многу голема поддршка на старт. Мислам, ме викна. Прво бев, мислам дека у Вртелешка, ама не е тоа првото интервју. Тоа е првото интервју, валјде од кога направиш нешто посериозно. Да. Иначе ја се обидував пред тоа. Имавме група со скид, нели? Единствена опција. И давме интервјуа, знаеш. Аха, ова ти е по... Се вежбав, да. Ова се мейнстрим. Посериозни, да. Посериозни, поозбилни, поозбилни, позбилни шоуа, меѓу првите беше и на Весна, која стварно ме полкани. И да ти кажам, ме изнафали тамо и така. Уште имам убави чувства. Не сум се чулам која и да ја видам, некако ми има убаво ми е која ќе гушнам. Некако е едноставно е таква ко мајче, барем пред 15 години веше така као се... мајка према сите луѓе што се бават со јавна забавна работа, дали се актери, дали се глумци, пичке матерне. Колку е промената музиката ме интересира, апропо сега концертов што го правиш 15 години по Сладкаристика Будал. Ај малце те навратам да се сетиш на создавањето на тие песни ме интересира. Поминале, ако е 15 години албумов, то сигурно имал, си имало фиока. Неколку поминале. Значи, може... 18 години. Знаеш, брат, кој ќе каже, некој пред 20 години му се правила музика, а твојата си уште звучи модерно. Значи, јас глава сечам дека нови артисти звучат по
старински од твоите песни што се пред 20 години направени. Да, да, ма ја од старти ти каджав мојата прича е, знаеш, малце е различна ради тоа што самата потреба е поинаква. Јас сум се трудел да не направам песни што ќе поминат, туку песни што ќе останат. Знаеш, тоа е самата разлика можеби меѓу едното и другото, ама верувам дека има многу нови уметници кај нас што се спремни да направат и да принесат нешто ново, свежо, нешто што не сме го чуле, знаеш. Така да углавно тоа е тоа. Како се создава песна? Ти текнува нека интересна прича, само да кажам, Дејан Стојановски, фала ти брату, и Тони Тречески што станавте фанови на овој канал. Да сте ми здрави и живи, фала ви за гледаноста на овој подкаст. 3000 луѓе не гледаат и тоа втор подкаст, така да има интерес, добра. Жилјата не стигна. Ке почека сега малце. Нека ја пие кафе. Напрете му на човек од кафе. Ја пијал уште едно да ти кажам. Ајде, се невесто. Спие. Невесто. Брато, чекај малце. Не, ја јам и за тебе. Слушнав дека си гладен. Не сум јадал цел. Знаеш дека ова ти е едини подкаст, тоа е емисија каде што и да посакаш, значи заби ако те болат, јаме ден ти си, ако те бол, ти треба за колата, си купи нова кола. Ке го поздравиме ли Томас? Аутовел цела голем, држава вози. Голем поздрав до Аутовел, многу добро ауто си зема. Што зема? Бенле. Само BMW, брат, не, едноставно не постои друга опција за не, мене. Не си возил Мерцедес, брат. Не сакам да правам уабе за ништо друго, освен за BMW. Желеко ќе седне, ќе ти да... Невесто, глеса каква диверзија правиме, брат. Значи, ние ги мислиме и гостите. Ние ги мислиме и гостите. Еве да кснеш, ова ти се стрипс. Thank you. Лапни голтни, брат. Ова го нема никаде. Ајде да кажеш дали е окей. Иде? Дечки, Family Bucket, ова го има само нови подкаст. Здравје нека ти, брат. Чекај да ми на нија. Здравје, брат, да имаш. Ува, ма се топли. Чекај. Повели. Thank you very much. На здравје, дечки, извинете, лиги само од себе направивме. Дејан Стојановски вика, само Мерцедес. Поздрав, брату, реално. Али, треба да се возиш у тоа, за да го потврдиш. Стефан, поздрави ги спонзорите. Од почеток да добие марче на време да касне. Еве го направивме и тој момент. Не, окей сум, топ сум. Таман сме. Многу малку луѓе од тебе знаат, мислам ти ја знаат, она бизнес страна. На предходниот подкаст ја начнавме, за тука нормално и желе голем удел има и откако ќе седне ќе разработиме тема, меѓутоа дали ќе се... главно не сакам да го зборам тоа, пошто има некој што го разбира многу боле и не би сакал да го чујам, желе како ми збори за римите, така да и не би сакал ние да му се мешам. Дали ќе се согласиш со мене, дека за да обстанеш во овој бизнес, ти е потребно нешто плюс. У принцип, знаеш како? Дај кафето, чекай. Мирна лука. Повели. Ти е потребно. Thank you very much. Имам кафенце. Фала ти. Каво шум, поздрав голем. Како се вика, многу луѓе биле на врвот, збориме со музика, шоу бизнес, entertainment, да. И нормално е дека креативноста во даден момент паѓа. Во тој момент паѓа заработувачката. Паѓа и вредността. Значи, ние сме као акции. Идеме горе-доле. Ти се запознаваш со Сања. Сања работи предходно маркетинг, нели? Сакаш ли малку да ни кажеш од тој дел на твојот живот? Уствари, како ти успеваш да се одржиш во сите моменти? Па, пошто верувам дека не си се работил секојаш само од настапи. Така е. Не си секоја година најактуелниот ти. Тоа го зборувавме. Моментот кога ја сватив дека ја морам да барам деца што се боле од мене и што доаѓаат следни после мене и дека ја морам да им помогнам
да станат многу боли од тоа што се, со самото тоа што ги направам да имаат поише пари и успеси од што може желе да се замислат и сами. Едноставно ти кажав на старт, имам помал брат, имам постар брат. И цел живот сум, научен сум да стариот брат оваа година ќе му купат патик. Ја морам да чекам, може би треба да чекам до наредна, до понаредна, за да дојам до нови патики. Едноставно тоа само го... која ќе го примениш и у бизнисот, и у животот, добиваш можност да создадеш многу повише брендови од тој еден што си ти, пример. Едноставно си научен да тргилиш, си научен да се грижиш за другиот и мислам дека тоа е главното и самата суета. Да си ја земеш и да си ја ставиш у фиока, па што нема простор. Тука стои муабетот. У принцип, сите артисти се плашат... И мислат дека се најболје. И се плашат дека... Ја мислам дека у секој наредно дете е боле. И е боле. Кој ти даде таа идеја, у сфери, ти да научиш сега некој други, да им помогнеш да го движат патот. Фактички, што создаваш? Ти создаваш букинг агенција? Династија, брат. Создаваме стебло. Не знам како фамилиарно стебло. Знаеш како иде? Значи ти создаваш еден човек, тој еден човек создава друг. И ти малтене ја шириш целата таа слика. Ти даде некоја идеја за такво нешто? Па брат, Црнците, ја ги пратам што прават, пример, што правеле Дре, Джейзи и шта ти ја знам, на Балкан, но тој начин не постоел. Не постоел јак рапер да се подлечи и да каже се, е време за овој е мој артист, ја ќе умрам за него, он мора да успее. Тоа сум го видел, пример, Джейзи како го прави за Кање. Како го преидре за Eminem за 50, знаеш. И ја мислам дека е тоа најубавото и најфинното нешто што може да го има ова наша музика. Да се жртвуваш за друг. И после тоа, несвесно, ти све што си посеал, тоа ќе знееш. После тоа доаѓа момент кога сите тие што несвесно си се жртвувал за нив, доаѓа време кога сите ти доаѓаат и ти викаат како треба да помогнам. Ти тек тоа што правевме муабет кога го објавив првиот концерт, кога ми се јавивте сите вие 10 најубави деца во оваа држава. Што треба? Реално нема цена, нели? Да, и тоа е најубавиот момент у нашата работа. Кога можеш, брат, да се жртвуеш за другиот. Брат, после доаѓа време кога сите тие несвесно се жртвуваат, брат, за тебе. Тоа е тоа што не држи, брат. А братска силна, цврста конекција, брат, да. Види, јас сум кажал многу пати за мојата случка. Баш ке ми е кеф сега од оваа гледна точка малце да кажеш ти како гледаш на секојаш кога ми се јави. Мислам, тоа е големината кај тебе. Ми беше многу криво, ми беше многу тешко дека те нападја тебе. Јас сум бил мета на такви ствари многу често. Посебно, знаеш, јас сум човек што... Увек сум, не се чувам да го, да не чувам коментари, макар и биле погубни по мене, ако мислам дека тоа е така, се, ако цела држава мисли дека овој ѕид е зелен, ја не можам да се сложам и да бидам будала и да кажам, ѕидов не е црн, не е сив, ово е зелено. Зелено е. И сега ти... Често можеш да улеташ на такви негодувања. Мене ми беше криво дека беше ти центарот на тоа, не беше уопште крив. Ти го знам односот со Марта, ти го знам односот со мајка ти го знам односот
Генерално со жедните и не верував дека треба да осетиш толку јако оган. Ама ти си има десно такви ситуации тебе? Да. Увек кога сум мидел контра ветерот. Знаеш, ама едноставно у тие моменти се пушта и дополнителен оган од страни што ти не би го очекувал ни улудило. Е сега доброто е у тие моменти да можеш едно 48 зади да се исклучиш од сите социјални мрежи. Јас сум им се закалал да се најме да се тепаме, мислам, тоа е све да. Глупости, брат. Треба да се исклучиш 2-3 дена. Е, брат, нека водата, нека ги однесе гомната и брат си се враќаш пак ново, Јована ново, ќе се објасниш. Кога може удржава. Треба да се објасниш, ако не треба обшто да се објаснуеш, знаеш, у ново време, колку поише се објаснуеш, толку поише мисла да идка си крив. Вака, 2-3 дена... И тоа е тоа. И на крај што се десира и тоа што си се насмел на сцена од сцената Дуле Савич од Ране. Од Ране. Едноставно не викам дека е тоа окей, не е добро. Ама не е сега тука да земе и да правиме, знаеш. Има везе ситуацијата. Мене, знаеш, не дека ми изненади, ама гесто. Има везе. Треба и да се размисли на тие ситуација, типа Дуле Савич, дека многу често, дека стварно, брат, имало, мислам, кај мене умало имало девојчиња што не биле добри, знаеш, мислам, психички не биле добри, генерално им се дешавале тие ствари. И ради тоа беше целата таа галама. Ама ти не беше никако поврзан со тоа. Едноставно не беше уопште крив. Ти си млад дечко и младо дете и мислам дека не требаше толку оган да се буе. Ама тоа е тоа. Да сме здрави. Политика кога е уигра обично, брат, имаш огнови на страна што чека да испозапалат се. Така да у оваа емисија некам да чујам за политика, а више некој да зборам и се гади кога ќе пуштам вести, брат. Не сакам. Како викаше, политика е курва. Да, политика е курва. Дубиоза имаат една многу гениално добра песна. Политика е курва, убила е бомба. Не знам како идеше текстот, многу добро. Не поздрава Зоки, да го поздравим и ние. Зоки, Зочко наш. До Зоки од Ново Лисче. Он е меѓу првите што ми има направено печатно интервју. Требаше со него, ама ми беше кејф да го направиме сами. Ке седне се и желе, затоа што година дена по тоа интервју, али следното за година дена, еве, ќе го направиме со Зочко. Е, сега, Зочко, морате ставаму незгодно, ти објасним како треба да донираш, така да чекаме донација овој подкаст. Мислам, нека на толку донации за тебе, време е да вратиш, плюс, да ви кажам, ве читам за нотификациите, оние што излагаат, звукот на нотификациите е исти како што беше и предходно, не е воопшто чепнато. Единствено Марта, ако сакате у Streamlabs, знаете кај Source можете само да ги намалите. Меѓутоа не чепкате ништо, нотификациите се исти. Пред да го седнем и желе да продолжиме и со него муабетов, ја сменив темата. Едни од артистите на кои што им помогна најмногу се два Бона. Уствари. Така? Тоа легаси што викаш дека сакам да го преточам. Беше баш тоа го видев во нив. Верувам дека два Бона се наредната револуционерна наредниот револуционерен удар после нас. Верувам дека тука и Тајзи беше многу многу добар, но некако два Бона наметна посебен саунд, наметна посебен начин. Знаеш, мене тоа многу ми се свиѓало. Кога нема да го правиш тоа што другите мислат, туку другите ги го слушаат тоа што мислиш ти дека е добро. Знаеш, тоа мислам дека го видов кај нив. И јај кај да сум, мислам, ја уште прв пут која излага сите слични музики, а стварно та трап музика не ја правил никад никој толку добро. Јас сум слушал и српска, и бугарска, и било каква грчка, да не сум ја пратил многу, али главно они беа и се
чудо. Значи се толку многу талентирани, плюс е двајца и двајцата се машини, не знаеш кој е боље. Едноставно јас сум многу горд над нив, а посебно сум заљубен у нив ради тоа што останаа лојални у времења кога може би мислеа дека немаат потреба. Знаеш, они ни останаа лојални и која имаше и земјотрес и која се дешаваа ствари, која имаше ука-бука, најтешко суди човек, они веруваат дека... Корона? Дека ќе направиме и дека правевме све зад нив и останаа лојални. И едноставно нема, тоа не може да се купи, нема цена за тоа. Едноставно лојалноста е, брат, тоа е као брак, као кај жена. Не знам која ти кажам, ако ти извара, треба да ја менјаш. Едноставно не. Ако помисли да ти извара, ти дознаеш, треба да ја менјаш. Не знам како ти кажам. А уствари колку артисти поминале, кои мислеле дека... Не ги подржувате максимално. Па, знаеш, како ние сме такви као народ, увек ние некој крив друг, ние онак сами да се, да се погледнеш и да кажеш, да се признаеш и кажеш, јас сум овде кај што сум ради себе. Да, јас сум имал помош од другите за добро или за лошо. Углавно, јас сум крив за све. Така да само тој начин може тебе да те направи боли утре. Михаела, фала ти да си ми здрава и жива. Сега предлагам, бидејќи правевме муабет, нели, една бизнес страна на Сладкар. Желе го спомнавме во предходниот подкаст, меѓутоа таа варијанта Желе го видовте на настапот Нивни 2011 големиот концерт. Желе беше таму fucked up, ама Желе сега е мозокот на целата операција. Човек кој што сериозно го разбира бизнесот, ќе направиме кратка пауза, 1.5 минута до 2, за да можеме да го наместиме и вториот микрофон и да видиме у ствари која е суштината на Сладкар, иноватива и се ова што го правите вие. Идеме кратка пауза. Окей, мислам дека сме назад.
Во право сте, нотификациите се погласни, во моментов не знаеме што да направиме, така да се извинувам однапред. По завршување на подкастот ќе видиме, имаме нова звучна, некои ефекти се, се местат од самата звучна. Да кажам фала, донаци, пукате луѓе, Филип Радески, фала ти брато, чекер аутс. Ке збориме и за чекер аутс, бога ми. Чекайте ми се, блокира цело. Антонио Самарджиски, предпоставам, почи за сладкар, фала ти и тебе. Е, сега би сакал да му кажам добро вечер на Желе. Или Даркова на Сиески, или човекот кој што е застужен за многу работи што се случуваат у принцип во позадина, кога станува збор сладкар, кога станува збор два бона, кога станува збор пола е страда во Македонија, а бога ми, моментално и пола е страда на Балканот. Брски, добро вечер. Добро вечер, добро ве најдов. Драго ми е што ви се придржив. Јавно појавување после колку време? Много. Не памтам последно исхрано, може има и 5 години. Не, имав некој интервју на канал 5 за некој фестивал. Тоа беше 2017-18, но тоа е неформално, знаеш, не поврзано со лик и дело. А ваков тип на интервју 10 години сигурно и ми е малце чудно онака. Да, имаш тремо? Не, само тој му. Не, тремо сум немал никад, немам ни сега, ама мудот го немам. Ага. Знаеш, може да требаше да джапнам некоје вино, што знам. Не бе, го имаш. Кој имаш е више гото, почна да рола тука. Ме издафали многу. Види, тоа е лично моје мислење, ние се познаваме години. Не се осекам ја уште така, ама добре, добре. Не е лошо. Види, се не знам луѓе во кое светло те знаат, јавно те имаат видено во и песни заеднички имате. Е, одма морам да песни, кажам. Имаме цел албум заедно. Не знам дали сте свесни, ама вие сте, се јеби га мрта, сега си ми женама сум имали пред тебе, девојки. Нешто го сум пател на нервоза. Сега ќе пееме заедно, го натерав. Па не, го натерав да ја пее. Ја ги памтам условите како беше направено, тоа беше многу јадно, брат. Тешки услови имавте. Јадно, много. Јадно и смешно, ама тоа е, ако ти текна, тоа е камену... Ја почнавме кај желе у соба. Да, у детска соба на некој Pentium 3 беше. Мислам, она домашен компјутер, везе немавме. Имаше Марко добар рефрен многу. Ја демек нешто правев битови, така стана нервозак на генерал. Го слушавме многу Lil Wayne, тој период, обседнати бе. Обседнати бе. Таа песна помена, нели? Па, ја не знам, брат, сад не... Од оваа гледна точка ми е многу лошо да кажам што поминало, што не поминало, ама остана. Тоа е факт. Остана, се слуша. Може едно од ретките што јас сум имал некаков удел или нешто, да некако денеска нешто значи, што знам да чујат, може да знаа. Види, јас сакам да правам вечно муабет за, нели, за бизнисот, за иновативо и за сето, меѓутоа не може да седнеш, брат, после толку време и да не направам малце муабет за музичкиот дел. У принцип, како се запознавате вие? Па прв пат мислам дека се запознаваме, тама мислам дека сме прва година средно, втора година средно. Оне малтене на таа западна страна на Скопје, ние сме на источна страна на Скопје. И прво имаме онака како не се сакаме, генерацијски ни доаја дека треба да се... Да не се сакаат овие што ги сакаат овие и овие што ги сакаат. Мислам, глупости, брат, тешки. И доаѓаме до момент као нешто се караме, се пцуеме у песни и доаѓаме момент да се запознаеме. И некако Жели излага од таа страна најнапред, ја излагам од оваа страна најнапред, ја и он почињаме да правиме муамет. И почињаме, као нема потреба да се гледаме намрштено, не сме си душмани, ни свиѓа тоа што го праидите, овие исто, фино, знаеш, одма, вино, ај ќе правиме песни. И така направиме на песна. Да, класична раперска прича, ама дојде момент кај што, не знам, едноставно, некако тој беше тој момент што не спои и после тоа, углавно што и да се дешаваше, комунициравме јас и он. За све. Пример, некој сакал, овој сакал да го тепа овој, сад ке се чуеме ја и они и да го реп. Мислам, глупав пример ти давам. Ама... Јако добро се секјам, тоа беше во Вулкан. Не знам дали го знаеш, што Вулкан дека постоеше. Уште стои, бред, уште стои се. Кај Соборна? Се канат да го срушат, да ти го снимав. Тоа е пред некој. Дури се секјавам, имам нешто низ магла, како ја и он, као нешто на страна. А ова друго се екипира.
Знаеш, мојава банда си се екипира со него, ама увек се у некој конфликт, нешто у објаснување. Чека, ти беше од делот на Пистолеро? Уестсайдот? Не, не, не. Уесткоуст? Лошо е таа подалба од делот. Да, го... Знаеш како е не, тоа? Не, од овој аспект е, мислам, имавме, нема негативен контекст. Имавме не, многу глупаво наследство. Ние од постарите, а јас сум во генерацијата што е фактички прв наследник на постарите, тоа е Аго, Страйк, тогаш се прават за Даголот, СВП, усвари, немаше за Даголот. И јас се убачувам у приказната, ама јас се убачувам као од никаде нигде. Не, немав ја ни група, ни ништо немав, буквално. Аха. Се направи група, името го довинели исток, запад, поради тоа што имав човек од аеродром. Не, мислам, не креативно, тотално, ама увек сум бил така некако конектиран и поврзан. Е, сега ние бевме таму некоја багра што не ги сакаше луѓе во Ново Лисича, да не прашаш зошто, не знам. Ние се фуравме на чиста, на клан исток, разбираш, на друг тип, на... имавме друг тип идоли од мало, они имале друг тип идоли од мало, и малте не овие не се сакале нешто. Да. И ние наследивме фактички несакања, не знаеме зошто. И као зош... треба ја да не го сакам овој, знаеш, дека е од Ѓорче. Таа е таа култура, то ни сега шо зборевме, шо вика дека сега веќе го немата умрена. Па, та рап култура. Не знам, да, може би го има, брат, ние сме више, многу имаме, имаме и години у ГС, може и не пратиме доволно, знаеш, може би и го има. Ама, брат, секое време си носи своја лепота, секое време си има нешто што наредната генерација ќе го нема, така да углавно... И да го нема, сигурно има нешто друго што ги фура дека се различни, знаеш. Вика, таго е таткото на рапот во Македонија, само никој не го признал. Во 88-ма почна прави рап, а првиот го изгледа во 93-та. Не бе, никој не го признал. Брат го признава, тама... Види, знаеш како, увек, у ствари, потенцијалниот проблем излага од овие реченици факте дека го е меѓу најстарите и првите, мислам, за мене лично во тоа време ми били... И Чали, и Дол ми бил, и све плюс, и многу ми помогнал во тој период. Ама тоа е, од денешна гледна точка, татко или мајка на нешто што е шоу бизнес, е многу смешно, смешно, знаеш. Така, така. Мислам, добро би било да сега, например, он имаше свој лейбл ДНС продукција, ама не знам шо видна со тоа. Добро би било да сме размислувале прогресивно и да најстарите денеска имаат собствени лейбли, па ние доаѓаме со нови лейбли, тоа става да, као мрежа на... На лейбли и на бизнис, знаеш, они нивни артисти и тоа е уствари америчкиот дрим, знаеш, ова сега моментално кај нас е малку глупаво да го споредуваш кој е татко, кој е мајка, ама почит за тоа што е меѓу првите, оставил свој печат во тоа време и тоа е тоа, ништо специфично ни во нашата приказна, ни во нивната приказна во тој дел. Да, да, да. Како се движеше патов на музикава? Сега малце му даме вовед на следниот дел, затоа што ја верувам дека многу од луѓето сега и не те познаваат, нови генерации, знаеш, млади. Па да, немам ја лики дело во музиката до тој степен, така да веројатно не ме познаваат како артист. Шо ви текнува некоја прича од делот на музиката? Не знам. Не знам дека сте биле постојано после тоа заедно. Неколку песни имате, Токсикологија се појавуваш, Чеќе Раут спотот. Морам да кажам еднаш. Ти настапи на концерт, нели, негов. Да, добро, тоа е веќе другиот. Ја да кажам, живота приказка една. Кога бев пет деца, требаше да идеме на одмор у Сончев, бе, Краднево. И Желе и Зоки ише бој од негово мало и као ајќи идеме на одмор. И се, ја сакав да идам, ама нема пари. И Желе и Зоки, мислам, Желе имаше нешто поише пари од мене, мислам, овако, а Зоки имаше највише пари. И малтене има однос према мене ко со овие што сум бил у мало, ги ставаме парите на купи и идеме сидте, знаеш. Така да, ова не е рап, ама мислам дека е едно по-драга прича од било која рап прича. Па ова е најрап прича, ако ме прашаш. Па не, ова е, знаеш, ова е нешто што, знаеш, ти останува, брат, не можеш да го забовреш. Сега тоа биле 50, 100 евра, 150 евра, ама... Која песна ја напиша на тој одмор, памтиш? Милион и пол, брат, не знам како да ти кажам. Која песна се напиша? Во Кранева напиша на песна од првиот албум. Имавме една песна слична на Steam. Оној рускиот рапер, да. По тој рефрен го пишуваш од текстот. Секој може небен ден, јас на тебе мислам, не сакам да помислам на коза. Тамо колку години сме имале?
брат. Не сме имали ни 20. Не, не, помалко од 20, епа, сигурно. Првиот албум има песни, ја што сум ги пишувал кога се било 18. Тие се годините, 18. 20, 21 више сум ги напишал, 22 шопинг и може би топ. Мај шопинг ми е постара, че ја праеше таа. Углавно сум бил, ова не е 15 години, ова е 20 години, мислам, од тоа што сум го пишувал. Што праеше ти во тој период? И ти вадеше музика? Па да ти кажам право, не, јас многу снимав, многу пишував тој период, ама мене, например, ми е многу подрага тема, зашто сега од оваа гледна точка можам да бидам многу голем сведок на настаните што му се случувале него. Првиот албум, односно поводот, нели, за ова сега што се дешава концертиве, има многу интересна приказна, има, знаеш, една целина заокружена. И ова некако 15 години е малце емотивен филм, зашто тој албум не е направен као он доаѓа во студио, го снима и се издава и станува бум. Него е некоја животна приказна што ние проаѓа еден многу дугачок период. Сега ние сите бевме дел од таа животна приказна, кој повеќе, кој помалку на музички план, ама ако му го следиш неговиот пат е многу интересен во оние делови како он од, знаеш, од тој тежок период со таа песна излага, па со таа песна излага, па се заокружува тој циклус на бедотија со да полетам и најднаш се дешава тоа бау, експлозија и тогаш е ствари и токсикологија и цела таа приказна се дешава баш поради се тоа, не поради нешто друго. Ама многу малку луѓе знаат дека уствари тој албум е можда процеси од 10 години, ако не и 15. Па тоа го прашам ја на почетокот, ама ветпоставам нека и некои ствари си ги заборавил. Многу, и пошто е многу време. Ти го, да, много, ја можам да ги сведочам, ја можам пример, да ги сведочам. Ајде, кажувајте. Да не ме подсети за таа песна, ќе сум заборел дека е таа праена на одмор, знаеш. Ама, главно, ја мислам дека имаме таков одзив ради тоа што сме биле отворени и ти кажав и пред тоа, сме биле искрени и никад не сме лажеле. Што е многу битно, знаеш, не сме лажговци, едноставно и ако сме лоши ќе искочиме, ја и они ќе кажеме за нигде сме. Да, да. Едноставно за нигде сме, утре ќе сме боле. Како се снима спотој во тоа време? Кај е новијавте пари ме интересира. И го спомна внимание, тој ти е првиот спот. Внимание. Не му е тој првиот. Ја памтам имаше обид за спот Растафарај. Ама тоа спот. Па добро споте, обид за спота за нешто е некоја група со некоја. Брат, тоа е таков тип на партизанија и хасл. Значи не, но партизанија, брат. Не, знаеш што сакам да ти кажам, дека во тоа време да успееш да снимаш спот. Мислам со оние пари што сме ги имале ние, не сме имале пари. Тоа ти е подеднакво како денеска, брат. Не знам да добиеш државјанство Америчко. Ја така го сваќам, брат. Ја дури имав песни, се сеќавам во тоа време, што успеав да направам преку некои комбинации промоции во хардрок дискотеката, брат. Ја кога идев во хардрок, ме враќаа назад. Од врата ме враќаа назад. Буквално она, знаеш, буквално кон. Не си ти за тука. Приватна забава, дечко ми. Со тие патики у сала. У сала, да. И замисли, јас тоа ми инспирирало, валјда, да, онака сум си го ставил у глава, као, добро, окей, и наредно што праваме, промоција на споту, хардрок. Аха. Шо врска нема, мислам, песната не е ни за на паркинг за на хардрок, а не за у хардрок. Ама нема везе. Идејата ми била за у хардрок дека ме вратили. Имам дури една слика у глава со него како ме враќаат од дискотека во градски парк, во Колосеум, он беше во Рамбов Кабела. Аха. Нели тоа беше филм некој? Там, мој филм било, ама на тој не сум бил нешто симпатичен. Тој кој не виде братот на врата, а ја пијан оно мајца, не гледа вака и само вака трља раци, ека приватна забава, дечки. Приватна, каква приватна. Ај се вратиме на клупа, ке се седим. Имат бркано така? Не има. Мене добро, да, мене ми има. Не, види, сме биле генерално деца што се бутаат на место, што кеш не име место. Реално ние со по 100 денари од джеп сакаме да влеземе нигде кај што има пари. Со 50. Ма ни со 50. Значи FM песнава има вистина. Има, брат, има вистина. Тоа е секој збор, брат, прича. Не е тоа дека нешто он го видел, него тоа е проживеано, измеханизирано во глава, се случило, се проживеало. И тоа стварно било така, ама сето тоа кај нас барем, познавајќи го него,
Кај него било инспирација на еден друг начин, кај мене било инспирација на еден друг начин. Гледаш, ја како сум ги правил работите, да. Као ќе видите, ќе направам таму промоција, сум направил. Он влегол у дискотеките со хитови, знаеш. У таму, не, у цела држава ќе влезам и влезе, брат. И тоа е целата поента, ние сме биле упорни, не сме биле оно типот на дека тоа ни било комплекс или проблем. Него е, напротив, мотив за да, да го кој? Заслужам ја тоа место, знаеш. Шо викам, не ни било место до таму, ама сме заслужили да, еве, денес ке го водиме тоа. Колку бодевте у очи ми интересира, пошто е малска прича, са зборите за безпарица, ама сте дошли до момент да сте повеќе од сите, а во исто време да пцуе по телевизија, да е толку необично све што... Денес каде дезеш така би било необично, ама не тогаш? Знаеш кој дел не го, мислам, не го разбира? Оно што е чудно, кога он излезе, оно што го викаат цуење, знаеш, не треба тоа да се процесира како момент дека се привлекува внимание. Тоа што он цуе во еден даден момент, во еден даден дел од песна, тоа е чувство кое што сака да го пренесе на останатиот дел од државата или светот. Mm-hmm. Значи, не било привлекување на внимание. Луѓето го препознале поради тоа што било искрено. Знаеш, замисли да се појави некој да земе на една песна да каже 100 пати да ти ева мајката. Нема да биде тоа воопшто привлечно интересно. Да. Ама ако се појави некој што тоа го осеќа и што тоа го проживува и го пренесува да луѓето му веруваат, онда станува имидж. Кај него стана имидж. Почна раперот што пцуе, раперот што пцуе. Не пцуеш, он збореше нормално кој што зборат луѓето. Подобро е да ви кажам јас како зборат луѓето на улица и деца во ваше него. Вие да живеете искрен. Така, секогаш, во секој поглед, во секој збор, било грубо, било... Ја го имам истиот проблем во дискусија, во нормално говорење. Знаеш, некогаш кажувам во очи нешто што другите не сакаат да го слушнат и е проблем. Да. Истото е и во музиката. Знаеш, станува проблем кога не сакаат да слушнат вистина луѓето. А ние сме биле такви. Тоа е карактерна особина и таа не се менува сад. Тоа е и предност и мана. Ако го контролираш е предност. Ако не го контролираш е проблем. Кога почнува да се менуваат работите? Сега пак некако хронолошки е предвижен со мислите, за да дојаме до тие 15 години и создавање на албумот сега. Што викаш, една цела прича е. Како, ај вака, како го прославивте крајот на создавањето на албумот? Не да го објавиш, туку ја знам, екипа момент седиш и знаеш дека готово, тоа е предпуштање. Па, ви текија на моментот? Мене ми текне на моментов која дојдов после состанок со Јован и која 90% од раперите околу мене ми збори, а бар што мајка бараш со тој, можеме сами да го направиме. Значи, желе беше еден од редките, што мислам би имаше да едно поддршки, ми имаше кажа на брат Терај. Со Јован? На точен пат. Абсолютно. И за све што е у животот, знаеш, ние сме биле малски деца, Јован ни бил малтене странно тело, не сме ги сакале ние NSYNC, сме ги сакале Wu-Tang, не знам како да ти кажам. И се ни доаѓа нашиот NSYNC, да ни правим уабе, да правиш ти било што со овако, едноставно имаш страв. И главно, ја мислам дека 2008 на крај 9-та почиња да почекам, осеќаме ние енергија дека се отвара простор за она што го имаме ние. Тони више почнува да работи фино, мислам почнува да прави фьючеринг и да влага во тој естраден свет. Ние гледаме, ја се трудам да не стапнам у тој естраден свет, ради тоа неам ни една песна со поп пејач, брат. Едноставно сакав да направам кариера ради мене. Циљав на тоа. Ја го фатив тој пат, друг фати трет пат и малтене ја заразивме, брат, целата држава со нашата култура, нашата музика, што до тој момент не беше многу привлечна. Мислам, бевме генерално, која бевме деца и која бевме рапери, бевме деликвенти, наркомани и некој што не треба да се дружиш со нив. Се ми текно, кога ми кажуваше дека цела твоја екипа била против тоа да работи со Јована, добро што спомна, што у принцип, еве и ти си растен така, што виде у Јован у тој момент? Не, јас никогаш не сум видел, никогаш не сум видел во Јован ништо конкретно. Бев и многу дете за да разбирам бизнис и да видам, ама видов дека му е едина шанса за да излезе, знаеш, дека се отвара некоја врата што не е како овие досегашните врати. Знаеш, на ние увек сме биле научени
во еден долг процес на можеме сами, па лейбали ке правиме, брат, тоа све е окей. Ама се додека не тропне некој на врата поискусен, попаметен, кој што знае како се прават пари, од музика не постоиш во музиката и тоа е факт непобитен. Јас не сум го познавал Јован, не сум знаел што може да направи, нормално сум го знаел како музика, дека постои, меѓутоа не сум го знаел како бизнис, знам дека беше менеджер на Next Time. Меѓутоа, кога му се пружи на Марко таа шанса за да иде во тој лейбл, ја бев онака со две раце да, заради тоа што знаев дека пристапот ќе биде бизнис. Нема да биде седење во студио и чмајање 12 сати и правење муабет за сега ќе извадиме песна. Не. Да, човекот си ја знаеше работата, бам-бам-бам, Марко беше репетирана пушка, сега од оваа гледна точка кој да го земел, што го познава бизнисот ќе пукнело, ама он нањушил прв, имал добар нос, осетил дека он е оган. И брат, тоа е спојка. Затоа Марко увек вика, сум му многу благодарен на Јован. Ја мислам дека Јован треба да му е многу благодарен на Марко. Тоа е обострано. Али ако не се десало Јован, ја сум сигурен дека може немало да се деси до тој степен. Ја мислам дека бизнисот околу нашата музика свесно или несвесно доаѓа од Јован. Пошто Јован бил првиот човек што ми ги отворил картите. Јас сум ко сундјар, јас сакам да учам, посебно нешто што ме занима. А ме занимала увек музика и бизнес у музика. Едноставно, мюзик бизнес ме занимало. Не ме занимало мюзик или само бизнес, туку мюзик бизнес. И Јован бил првиот што малтене мене ми отворил, отворил таа машина и ми кажал ова функционира вака, ова е вака, ова е така. И главно јас сум му многу благодарен за тоа што сум научил од него. А сето тоа, после тоа сум го анализирал и сам, после и со Желе и се уште има некои потези на кои му се дивиме и биле гениални, пошто бил апсолутно, да, паметен и ко што кажа Желе, имал њух и заслужувал да е првиот човек до нас. На страна сме ја тргнале таа музика што ја правел он као артист, пошто ние сме влегли у продуцентски дел, не сме имале ништо, едноставно јас сум знаел дека он е многу добар продуцент, многу добар композитор, знаеш, и увек сум му се дивил. И тоа сум го работал со него, увек бил и окей, и коректен со мене, јас сум бил увек фер, увек сум му бил лојален, и мислам дека таа лојалност што ја осекам јас сега од сите вас, едноставно нешто што сум го изработил ја поурано. Дека све е карма, све се враќа. Дигресија, тоа што беше на свадбата, ете, тоа помина од таа година. Брат, никад нема го забораме, де, тој респект, знаеш, и тоа пеење, таа емоција, мислам, луѓе окей мене може да видат на видеото. Таква лојалност не се купо со пари, мислам, чисто... Да. Тоа е, брат, енергија што си ја пуштал, брат, и сега ти се враќа. Еве, сега ти се враќа. Ајде да збориме околу тој бизнес момент и позадината, кој што ја споминјаме цел подкаст. 2013 се создава иновативно, нели? Или порано? 12. Сега правевме 12 години. А како ствари, ете, од таква приказна, рап, са твојот дел ме интересира повеќе. Како влегуваш во бизнесот да станеш менеджер на артисти, односно да тераш букинг, впрочем, поминале 12 години, без двоумење можам да кажам дека си може би најдобриот моментално во Македонија за оваа сцена која што ја работиме. Добро, ја не ги преферирам тие епитети, најдобриот или најпаметниот, или ајде да речеме дека може да работиме едни од тие што работат најмногу. Приказната е иноватива, првим беше маркетинг агенција. Мислам дека немаше ентертејнмент сектор. Кај Марко имаше една понуда за договор од X издавачка куќа, да не ја споменувам. Он ја одби со некоја самосвес и визионерство, тоа сакав да се надоврзам. Да, една дигресија на претходниот муавет е тоа што многу е важно кај него, ствари, една од најголемите предности во она што он разбира шоу бизнес, а не само музика, е тоа што увек бил многу голем визионер.
А во оваа работа една од најбитните ставки за да ти процениш дали некој може да има некаков резултат во X одредено време е визионерство, ништо друго. Така. И верба. Верба, визионерство. После доаѓаат сите други квалитети на лојалност и така натаму. Он беше бил визионер и тогаш, како и сега, одбива договор што никој не би го одбил реално за тоа време, па и за денешно време не би го одбиле, со идеја да направи свој лейбл и своја куќа во рамки на иноватива. Имавме еден период тогаш јас како студент по режија сакав да работам документарен филм. Не знам дали е време да зборам за тоа, затоа што он има еден многу сериозен и голем проект кој што може треба да се напомене, а може не треба. Година е тоа. Да. Мислам дека ќе го збориме. Не треба да го најавуваме сега. Јас просто сакав да направам еден студентски проект, мини документарен филм за Марко. А тоа беше еден период кога многу интересно завршува концертот во Борис Трајковски арена. Тоа се го знаеш. Многу добро се сеќавам и знаеш она дека секој почеток има свој крај. Ага. Јас во еден период немав со него многу гледање во тој период, поради тоа што многу прашина беше дигната околу него. Многу луѓе, многу... Знаеш, веќе е... Тргнат беше на страна и следеше од страна. Не бев директно вклучен во сите процеси. По завршувањето на концертот во Борис Трајковски арена, можам да го да ставам еден тајтл на тој период. Тоа е почеток на крајот на таа ера. Uh-huh. Знаеш, после концертот таа ера почна да завршува. Која година ова? 2012. Све се она спласна, излегоа маските, падна, излегоа на површина сите гадоти, негадоти. Имаше он еден многу кризен период емотивен, кој што многу му влијаеше на авторство. Имавме многу средби во тој период поврзани со тој мој студентски проект, ама ги користевме за да дискутираме повеќе на емотивни теми, како и предходно што сме дискутирали, поврзани со уметност, со живот, со нас. Да. Врз основа на тие разговори се случува песната «Добро да е». Аха. «Добро да е», од друга страна, тоа е почеток на нова ера. Да, и нов стил на музика. Просто се случи. Нова енергија. Дојде нова енергија. Од таму доаѓа идејата за создавање на entertainment label. Ише го имавме создадено, ама немавме артисти. Ја бев единствениот артист. Немавме артисти. И немавме едноставно немавме човек кој би го водел тоа. Немавме едноставно фалеше нешто, фалеше. И у самиот момент извидни вад кај морам да влезам, седим у парк ја и Желе и ја после тој концерт скршен тотално, викам, ја Дарко, мислам дека више не сум нешто добар, мислам дека треба јас да се повлечам од ова, више не ме сагат кој што ме сакале. Дете, знаеш... Чекаво, Борис Трајковски, лошо помина? Лошо помина. Не се сеќаваме. Финансиски лошо. Финансиски лошо, имав многу пари од многу спонзори. Едноставно тоа беше разочарување за мене тотално. Добро, ама ја пак сега морам да се надофрлам како ти за да напоменам зошто е тоа лошо под наводници. Во Македонија имаше една практика да некако концерти века нас се полнат со гратиси. Он во тој период му беше ставено него на тацна да арената биде 10.000 sold out, го одби и беше колку ќе продаваме толку арената, чесно кажано беше 50% распродадена. Тоа во бројка е сериозна бројка и е малте на истиот успех како и Метрополис арена, меѓутоа за арена Борис Трајковски е фел. Делоко да е празна. Фел беше. Извини што те прекинав, може да довршиш. Морав да го фрлам ова за гратисија, така, пошто е да. Решит. Едноставно, ја од старти каджав, ние која ќе сгрешиме, излагаме и викаме, сгрешивме, не сме добри денеска, утре ќе сме боле. И ја мислам дека тоа е единствената причина што сме ние овде. Никад не сме ги лажеле овие луѓе што не гледаат, знаеш. Никад не сме сакале да се представиме у светло што не е наши, него заслужуваме. Знаеш, ја мислам дека не постои таква будала што би одбил ствар од типот на нека е пуно, нека е вакво, знаеш, да дое некој да каже не, колку шитнеме, не може да се ебе бизнисов, или ќе изгориме, или ќе излеземе као храбри победници. Не скрши тој момент кој идеш ти контра свему, самото кршење, ја бев толку скршен, а он беше
толку... Ја бев мотивиран колку што беше Оскар. Да. Многу елан има во целата приказа. Брат, и ја кога го слушав како збори, брат, вака го слушам и не ни знам што збори. Само, брат, му го слушам уабетот како му е мек и како ми гали уво. А не ме фали, ме куди. Значи ми збори, не чиниш, не си добар. Он бил искрен со сите увек, ја да. Тоа сагам кај него најуш. Знаеш, пошто има луѓе кога ги му кажеш не чиниш, се он брат се врега и не ти крева после. Некоја жена ти се кара. Има некој му викаш не чиниш и ка, да, утре ќе чиниш дали ќе да. Нема да чинам. Зад утре, после тоа ќе дојдам. И брат, тоа беше најубавото френдли лажење во мојот живот. Ама брат, на крај вроди шо ти вроди со па брат ми збореше дека брат не знам точно што ми збореше, само ми даде енергија да верувам дека сум пак добар. Знаеш, ние сме такви како артисти, ние шиткаме емоции. Види, многу едноставно. Јас не зборев ништо посебно ни тогаш, ниту сега, него многу е важно како ги перцепираш работите во моментот. Јас само сакав во тој период да го подсетам на неговата вредност. Затоа што во тој пат на нагоре, помалку и забораваш на некои елементарни и основни работи, знаеш, тие се губат. Као паѓаш, кикснуваш и ништо не пупуневаш и слабо е све. Не е слабо, све има други квалитети, може да се почне од почеток од нула, нова куќа, нова, све ново и се стига до таму каже се стига. И тогаш го почнуваме тоа, ја само морам да продолжам сега приказната, зашто сум нели дел од целата прича. Сања и Марко се имаат нели иноватива, јас се уклопувам и многу е смешно дека јас апсолутно немав никаква појма за оваа работа. Сем тоа што сум бил артист, и што го користев неговото знае. Да ти не си работал менеджер никога? Не, јас, ја ова се што се дешава го гледав тогаш. Ради тоа вика Марко има способност да види у. Јас имам само меморија дека првото нешто кое што требаше да го направам, требаше да пратам плакати. Плакатите требаше да стигнат за Тајзи во Прилеп. Тајзи е првиот артист. Па е така, па, да мораме да дојдеме, се седнуваме. Да, и бараме се артисти. Кој е нареден лик што може да е боле од нас? Ние, мануфактурно производство, ја го викам тоа, брат. Зашто сум правил? Отвараш компјутер и измислуваш топла вода, брат. Мануфактура, брат. Немаш... Не денеска пратиш ти YouTube, MySpace, ова она информација и неговото визионерство број еден, ама нашите први чекори не беа Тајзи е пак во она нешто пројдовме претходно, имавме еден проект Future Ringo, крстевме нешто, да, јега двајца DJ, нешто, брат, ама имавме успех и таму. Имавме успех и таму. Имаше желба да се создаде нешто. Се обседна, нешто брат. Боле од... Да, се обседна, брат. Та првиот артист озбилен ни е Тајзина. Го наоѓаме и малте не... Остан моментот? Па може би... Не, усвари моментот, уште една имаше со скипи, не, ама, и любов, имаше една любов, соло песна, Любов, да. И таа со песна вас беше... вади албумот. Много да, добра, да. Ние го издаваме албумот. И првиот момент Тајзи која дојде на состанок, седна со нас... И као, ние као, дали имаш песни, и он так пушта битови и почиња да ни рапува и да ни пее цел албум, брат. Значи, спремен, пушка репетирана и он. Беше многу, и он беше многу гладен, знаеш. И малтене ние видовме дека у него има, не можеше човек да остане рамнодушен кој ќе го чуе. Или го сака многу, или многу му пречи. Знаеш, тоа е знак дека човекот има нешто поинакво. И седнавме, прв артист ни е Тајзи, и почнуваме со Тајзи малтене да се учиме. Ние бевме делот самиот бизнис, ама првиот артист, што сум видел, желе дека гине и става глава во оган, за него е Тајзи. И мислам дека тоа беше обсесија, брат, реално. Обсесија беше. Тоа беше обсесија на... Мислам, ако размислиш малку сега на назад све што ни се случило, за да дојдеме до некакви резултати, што ја мислам дека тек треба да дојдеме, ключот е обсесија. Ја мислам дека истиот ключ
важи за артистите. Знаеш кои успеваат у ствари, брат? Не најталентираните. Никогаш најталентираните не биле број еден. Ама оние што биле обседнати, што немале план Б у животот и што било мора да биде тоа. Ако не е вака, ке е онака, увек ја најдеш таа врата, тие пукале, брат, прашање на време кога. 2 години, 3 години, увек пукале. Оние што биле најталентирани, најнапред некако увек завршувале као, знаеш. Дека се фурнале, дека се нешто. Највеќе зна, ја, не, знаеш. Нема потреба да идам да работам толку. Сега во моментов. А, дефинитивно е клучот обсесијата. Јас лично во тој период, он цел живот бил обседнат, јас ја наследив неговата обсесија. Од сања имав други квалитети добиено, она беше многу трпелива према мене за да се оформам малце како, ајде да речем, административно, како, знаеш, да. Многу ме ми улица си дошол со администрација. Ти рачунај дека истиот јас сум сега така со фирма 6 месеци, брат, знаеш. Не знаеш да платиш фактура. Со многу работа, со многу со, знаеш како, јас имаше период се сеќавам дека многу добар дел од годините ги поминав типа 8 сабајла до 1 вечер. Секој ден. Цел ден на работа. Цел ден, брат, без разлика кај си физички, дали е канцеларија, да. И некако па таа пракси денес ми останата, нажалост. Не знам, не се осеќам веќе добро дека тоа е паметно и правилно, ама некако кај нас све уште трае таа обсесија и тоа е валјда клучот, ако се изгуби таа обсесија, мислам дека е проблем, знаеш. 24/7, 365, ама знаеш како е, ќе застанеш 2-3 дена, како болен се осеќаш. Не си ти. Не си ти, да. Си и толку треба, 24 сати да поминат, со Марта бевме на викенд, не може да не сработиш нешто викенд. Да, да. Тоа е таа обсесија. Или да направиш план за било што, да се јавам, да договорам. Успијање нешто ќе пишам, не разумеш. Еј, ова за утре да не изумиме. Знаеш, мислам, нема потреба, никој не изумил, ама едноставно, ти да си пишеш нешто да не си раат за тоа. Знаеш, едноставно. Верувам дека многу гледачи, Румен, фала ти брату на донација, многу гледачи ги интересира таа приказна Urban Records. Пошто и голем дел сте и вие од самата таа приказна и ти желе како... Апсолутно, не сме, ама ким го одговориме све. Како? Апсолутно не си? Не сме дел од приказната, сме дел... види, да знаат и гледачите, да расчистиме, кај нас многу има проблем со поимувањето на нештата. Значи, букинг агенција и лейбл се многу различни работи. Ние не се занимаваме во поново време, порано да, со менеджмент на артисти, но сме надворешен сервис за букинг на артисти. Значи, може да има 10 лейбали кои што треба да се обратат кај нас за да соработуваат да нивните артисти бидат продавани. Укратко, тоа е конекцијата со Urban Records. Никогаш не било од типот на ние да земеме нешто или ние да се замешаме негде, не, апсолутно не ни интересирало. Јас лично и немам ни верба во тие лейболи, на мене тоа е жива глупост, ако ме прашаш, и тоа можам да го експлицирам. Па што сме имале по 10, брат, као 10. И секој лейбол во Македонија завршува трагично, заради тоа што ова е мал пазар, мал бизнес. Не сме пазар за лейбол. Не, просто не постои како форма кај нас. Меѓутоа, имаше проблеми, меѓутоа проблемите беа повеќе од емотивен карактер, а не од бизнес карактер. Сега може да одговараме на какви прашања сакаш, ама од старт разграничувам дека немало бизнис проблеми, имало емотивни проблеми. Тие емотивни проблеми, јас од оваа гледна точка можам да ги разберам, затоа што секој артист е, знаеш какви се, емотивци сме сите ние, генерално. Луѓе што се бават со уметност се многу емотивни луѓе. Ама понекога што таа емоција е причината за да се скршат најголемите работи. Оние кои што имале муда и памет да некако емоцијата си ја канализираат или можат да пребродат низ некој нешто и да сватат дека ова е бизнес, онда ќе имало простор за разговори. Ние со никого се неаме ниту скарано, ниту степано, меѓутоа дошло време кога сме морале да се дистанцираме или да дистанцираме некој во бизнес. Име на општо добро, не во име на мое лично добро, да, или на доброто на фирмата или на било како. Види, знаеш зашто го начнувам како тема ова? Редкост е овака да се седне јавно да се збори, а лично твоето име на здравје. Лично твоето име е многу споминено во вака низ интервјуа, позадината ја знаеме сите. Ке објасниме сега, доаѓаме до во момент во кој го спомнам? Па тука бил Таско, тука биле Двабо на целата таа приказна Urban Records. Е, сега од друга аспект го поставам прашање. Мислам дека сме веќе не созрени по години, туку созрена ни е целата приказна да можеме сите да ја дискутираме, затоа што има суштинска призма од аспект што
постојано се што се спојува во нашава држава со тек на време се распаѓа. Не знам дали е суета, дали е гордост. Ама апсолутно, е суета. Urban Records е таква убава приказна се создаде и отеднаш кај целата таа апсолутно македонски синдром и приказна е а суета. А вие сте дел од тоа цело време, затоа го поставам прашање. Его и суета, брат. Ништо друго, верувам. Тие, види, сит, кај нас, ние сме многу плодна почва за таленти, за талентирани луѓе. И генерално сите тие деца се многу талентирани. Само ти викам дека разликата се правела помеѓу еден и помеѓу друг во контролата на емоциите. Не во тоа кој бил поталентиран. Не е важно кој бил поталентиран. Секој имал своја шанса. Двабона беа првите јавачи на бранот и реално беа првите што почнаа да бодат очи. Таско не требаше тука никако да се подцени во ниједна ситуација, затоа што он имаше чак и пред два бона нешто пуштено као пипци, знаеш. И беше исключиво талентирано дете, ја верувам дека и уште е талентирано дете. Меѓутоа, знаеш, некако моја лична перцепција може да грешам, ама моја лична перцепција и убедување дека он не си ја прифати собствената позиција во тој период. Знаеш, затоа што јавањето на бранот на два бона беше многу силен. Многу силен бран, брат. Невероватно силен. Тоа беше шокантно силен бран. Просто не требаше тука да има прв и втор, него само секој требаше да си го прати својот пат, да не го гледа тугиот двор, да не се меша во тугите сметки и остави работите само и да течат по себе. И ќе се спојат енергиите. Пак прашање на време, втор пат, трет пат, четврт пат. Ама ако дојдеме до ситуација, овој имал повеќе, тој нече... Види, брат, има работи што не сакам да ги отворам и да ги кажам, поради тоа што, знаеш, тоа малце ми е бабински и теткински, али имало ситуации кога не со раперите, со луѓе во шо работат со нив, ние сме се расправали зашо овој земал пари, зашо тој земал пари. Знаеш, мислам, многу јадни работи. А никој од нив, барем во тој период, не беше доволно визионер да свати дека парите не се сега и не се тука. Знаеш, мислиш дека биле се... млади, деца биле неискусни или? Па ја не ги обвинувам нив, сите ние сме биле млади, сме биле неискусни, тоа е така и од грешките се учи работата, колку брзо ќе препознаеш дека си сгрешил и колку брзо ќе го направиш новиот чекор. Е, сега ти, ако влезеш од една грешка, од друга, од трета, од четврта, од пета, брат, затвораш врати. Кога затвориш врати, веќе после да ги отвориш е многу тешко. Нема. Многу тешко, затворен е клучот, готово, тропаш, ама не те пуштаат веќе. Знаеш, и проблемот што се случи, ако може да се дефинира како некаков проблем, јас ви гарантирам најчесно и најотворено дека е емотивен карактер. Нема врска со бизнис. Ева го, Таско вика. Еве, ја тек сега препознам што сум направил. Ама предпоставам, тоа е искуство плюс. У принцип, тоа е, созреваме. Таско е добро дете, брат. Добро дете, само... Ја на старт ти кажав како ја не збрам само имав, за него момент. Како однос имавме ја и Тони, брате. Едноставно секој си го чекаше својот момент и беше малтене бустер на самиот момент што е актуелен. Знаеш, денес е моја година, наредна ќе е твоја, понаредна ќе е него. Мора се стрпи. Не можеме сите да се фрламе у исти, Али, за волја на вистината, во тој период имавме некоја снага ние како агенција, никој не седеше дома, брат. Немаше дека некој од нив требаше да седи дома за да два бона јаваат. Не, не. Два бона си имаа свој пат. Таско, бате, ја памтам последната наша завршена работа беше 4 шоуа у викенд. Петок 2, сабота 2. Не знам дали му се има десено тоа повтор пат. Дај Боже да му се има десено или да му се деси, посакувам све најдобро. Меѓутоа, сакам да кажам дека никад немало посесивност или ние да сме биле проемотивно. Ја може лично и персонално, види, не, нема да лажам ако кажам дека најдрагото нешто за мене во оваа работа ван мојот брат се два бона, брат. Нема да го лажам. Ја реално ти кажувам, мене два бона ми се, брат, многу повеќе од артисти. Многу повеќе од артисти и ќе бидам со нив цел живот на бизнис или на приватен план, се едно. И тоа не треба да го зборуваме, не е тема на разговор. Во моментот на бизнисување, два бона имале две шоуа, Таско имал 4. Значи немало типот на чека ова дистанцира го. Не, не, никогаш никој кај нас не бил фаворизиран, брат. Тоа е грев, брат, тоа е грев. Ако се бавиш со овој бизнис, ја го правиш, тоа е грев. Ако некој мисли дека правиме гревови, не мислам, нека смени, нека ич, нека не гледа. Едноставно сме имале исти пристап према сите.
колку ќе си направиш, брат, толку ќе си добиеш наставно. Секој има свој моменти, секој има свој фази, свој периоди, знаеш. А за два бона имале најмногу искушенија од сите наши артисти. И останале со нас и гледале да најдат простору самиот договор и која бил самиот договор најсложен да има простор и за, и за нас. Значи, во тој дел немало емоции од наша страна. Јас договорно го тврдам тоа дека на секој сме му давале шанса, дури јас сум она, малце сум као карактер, знаеш како во ситуацијата на некој ако му иде малку послабо, имам некој мотив да направам да му е малку подобро, дури јас лично повеќе сум гурал на места каде што е потешко за гурање. Просто сум таков. Да. Така да нема да прифатам во ниједен дел од разговорот дека нешто на некому му е направено. Не, гарантирам дека е дадено и повеќе од што треба. Секогаш. Се соочувате денес со такви работи? Не од тој калибар, затоа што... Дали има надежба за сцена, бе, луѓе? Тоа кажувајте. Затоа е прашувајте. Дали има надеж за оваа држава? Ние за тоа прво да го решиме тоа, после уметноста да е узаден план, брат. Да решиме, дали рекоме за политика држава, не збориме? Не, политика, брат, ова е чисто... Наша... Гледаш дека све се врти у политика? Не се врти све, све ни е свртено, дека сме јадни, дека немаме пари, секој од нас, секој што гледа да има по 3 до 5 бона у джеб, ке видиш дали ке збори, така брат, е, за било така што е. Иде, друже, бали, еве сум овде, задутре пари, после тоа пичке матерне гледа различни луѓе, различни ситуации. Да, нема, дека немаме пари, брат, дека немаме пари и тоа ни е едина храна. Иначе, педер... Ајде. Како... Дали има надеж? Дали има надеж? Јас и мојата перцепција на работите е исто... Брат, Крилцава се топ. Као и за останатиот дел од нашиот народ е многу работа, брат, обсесија. Значи, ја мислам дека генерално во сите индустрии нема да го источам ентертејментот, тоа што ние го работиме, не се вложува доволно работа, брат. Не збориме за пари. Не збориме за ништо друго, збориме за време и за работа. Некако мислам дека сите се на некој погон од 20-30%. И затоа, знаеш како, многу јак комплекс. Некој друг е увек крив. Знаеш, увек некој што доаѓа од страна ни зема нешто, као ни ги земале парите. Не ни ги земаат парите. Парите си ги одработуваат, нивни се, заради тоа што работат, заради тоа што извадиле 30 хита, заради тоа што не спијат денонокно, заради тоа што не се излезе ни од студио. Браво. Ние не сме ни 5% од тоа. Кога ќе бидеме барем 30%, тогаш ќе дојдеме до ситуација да кажеме дека и нашата заработувачка во однос на артистите заработувачката е веќе на некое солидно ниво, така да не прифаќам во ниту еден разговор демагогија дека нас ни е нешто некој крив. Не, ние сме криви, поради тоа што немаме менталитет на воркохолици, имаме милиарда празници, поубаво ние да седиме, да пиеме кафе, да правиме празни муавети, него да вложуваме во себе. Со спасен. И најчесто у држава кога имаш дискусија, одма мисла дека се караш, а во принцип е многу суштинска тема моментот што ја плукате на Театировиќ која што полни настапи, а девојка да растори со песни, со албуми, со што све не. И јас дали ќе се сложите? Брат, ај плукај во река. Застани плукај во река, брат. Кај ќе да плукаме? Така е. Не можеш да плукаш ти во нешто што е машина, бе, брат. Ја не зборам за вкусови, ја сакам Квин. Ама ти не можеш да го оспориш успехот на Театировиќ дека е машина, брате. Машина, хит за хитом, бам, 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 без застој собраке. Кој сака не га каже, ке ги земаат, бе, брат. Ја, знаеш како на оваа тема, викаме да си го подржуваме нашето, абсолютно. Меѓутоа да го подржиме тоа што работи и се труди. Не може со една песна од 3 години ти да очекуваш дека ќе имаш полни настапи. Абсолютно е така. И сега, ај, вака да го формулирам, еве. Допарите ли е секогаш? Не, никогаш. Ако мене ме прашуваш, скоро никогаш не е допарите. Како направиле хитови? Мораш да имаш пари за да имаш добра песна и спот. Приказки. Прво прашање. Приказки. Прво прашање како контрааргумент. Како стигнале до ситуација да имаат хит без пари? Потребни биле парите кога немале пари? Многу биле потребни. Како направиле хит? Хаслале, биле гладни, биле жедни, биле боси. Мора сега, одма, нема утре. Ете ти хит. Тоа и сега поентата, ама комфор зоната, која ќе стигнеш до една ситуација, као еве, направивме нешто, има мртка, и сега, знаеш како, сега спотов требало да биде 6000 евра, спотов требало.
не можам треба. Немам ја хит, немам уште направено, знаеш. Имам у фиока 30 комада, немаш ништо, брат. Ништо немаш, тоа е целата поента. Не го работиш истото со тој елан како што си го работел на почетокот. Чим го изгубиш еланот, духот, не можеш да добиеш соодветни резултати. Тоа и тоа е многу врзано. Така. Што мислиш ти нова таму? Тотално се слагам, брат. Ја не ни треба више да правам муаве со желе, брат. Едноставно пример, ти да ми се јавиш за истата ствар, да се консултираш со него и со мене, ќе добиеш идентичен одговор увек, брат. Дори имавме една ситуација да не ја зборам. Као прво се има јавено кај него и од имаше да едно многу тврто одговор. После мене која ми ја кажа ситуацијата, брат, ја не тврто одговор, почнав да ги пцујам, машу пичку, матер. Вика, па желе подлак, па викам, брат, углавно истиот одговор е. Углавно мислам дека ние сме си криви, брат, за све. Ти си крив за ова шоу. И за успехот и за неуспехот. Да. Дали ќе е гледано или не гледано? Може ќе утнеш во гости, може ќе донесеш некој тотално неатрактивен гостин. Конкретна прича е кај мене. Значи, ние подкастов го правевме пред година дена само со таа камера. Еве, јас сум кажа многу пати дека на покриот и печурки имав. Значи, така, секјаш укатво шупича влезе. Имавме еден лаптоп, имавме микрофон и ги чувам уште 2000 денари беше микрофон. Звучна беше Скарлет, 3000. А поентата на муабетов ми е дека подкастов се правеше и со 150 евра и со 10.000 евра сега опрема што има. Дај Боже наредна година и со 100 да биде. Апетитите секогаш растат, меѓутоа тоа не значи дека кога јам се опрема, дека можам да си дозволам 3 месеци да немам подкаст. Првиот момент кога ќе почувствуваш дека ти као сега можеш нешто да, тоа е првиот показател дека ти веќе почнуваш да идеш надоле. Комфорт зоната е така, канцер за секоја работа, посебно за уметност. А некако сите доаѓаат до толку близок бодичек со неа да нема шанси да избегнат подреден успех. Знаеш како еден хит, два, почуваш настапи турнеј и малку ти се мешаат брзините у главата и сакаш воздишка да се даеш, као сега можам, шо идак. Знаеш брат, кога се горе дека артистите како размислуваат, да се исерам, сега ќе биде хит. Аха. Ама тоа е првиот момент кога ти почнеш да паѓаш. Mm-hmm. Кога ти почнеш да се сереш, почнеш да паѓаш. Чекај, да имаш една... Да бе, да ти викаат дека си цар и ти стварно си мислиш дека си цар. Знаеш, стари, не можеш реално да ја согледаш ситуацијата, мислиш дека ќе трае заувек, мислиш дека си изработил ти тоа е тоа, дека имаш простор за одмор. И тука почињаш да владгаш таа зона и почињаш полека да се залежуваш и све ти е потешко и потешко да станеш голи кичма, голи ова. Знаеш, која и да пробаш после да станеш? Мислам дека многу е проблемот што многу луѓе од тој момент сите се околу тебе сите те поддржуваат, браво ти викаат. А тоа е вториот чекор. Егото... Да, ама тоа е вториот чекор. Знаеш како доја? Да, после тоа почнуваат другите да ти видат криви. Нешто било околу тебе, после другите ти се криви, знаеш? Тоа е вториот дел на пропагањето, као, е, овој ме заеба, оној ме заеба, оној ме заеба, знаеш? И сега ти кога ќе помине тоа све магла, кога ги отвориш очите, ќе видиш вака, чекај, ја бев крив што успеав, ама ја бев крив што се утепав. Сега кога сум доволно паметен, ќе станам пак, и ќе видам поголем, ќе видам подобар, ќе видам позрел, и ќе видам пута два по паметен. И тогаш ќе успееш пак, ама пак ќе паднеш. Тоа е циклус. Да, колку си позрел со секоја паѓање, толку си поголем и за едно добри 10 години или се убиеш или си звезда. Е, тама да. Само за ова хипотетички. За ова што го збори желе, мора да има има еден услов, мора да си човек што кога ќе сгреши признава дека сгрешил. Прајот, многу чекам, да. Битно да си признаеш прво сам пред себе, после пред луѓето и ти од тој момент си више ти е полесно све. Поголем човек си. Да, поголем човек си и почињаш брат да растеш пак. У ствари, дали реално е проблемот што Македонија имаш многу малку од кој да земеш пример? И многу малку. Може би тоа е сигурно. Реално е сега тој муал. Сигурно. Дури најголемите во оваа држава, што најголемите во оваа држава, са не сакам да споминам, си дозволиле да станат на ниво на, са да не се употреби лош збор тука, меѓутоа да паднат во бездна и да останат таму, а да ги величи старата слава.
И ја упорно се викам, не може една песна тебе да те направи голем во оваа работа. Едноставно имаш среќа што си во море кај што нема риби. Не, никој не плива во ова море. Да, ма, убаво го кажа ова, само што поентата е што не си голем. Знаеш, ама мислиш не, дека си голем. Па, тоа е најголемиот проблем. И да, по возраста генерација која што била во тоа време, ако искритикувам се, еден да кажам во тоа време, кој си ја ти да кажуваш? Ама фактичката, реалната состојба е што јас, знаеш, гледаме луѓе по емисија кои што направиле само една песна и тие се величат, од друга страна, дај да ги мотивираме младиве да сватат дека, е, кој јас сега за подкастов, наредниве 20 години да зборам за оваа сезона. И Лазаров е најголем, и тие што сега ме гледаат за 20 години ќе бидат возрастни, ќе зборат како Лазаров е најголем. Ја викам, не, дајте нека биде само еден почеток на се оно што ќе го правам понатаму. Да, ама во новото време имаат примери, брат. Еве ти си пример. Во новото време имаат примери, можеби во некоја подруго време наназад, ние сме да немале, брат. Да. Ама сега имаат, значи, они да, млад музичар или млад утреден јутубер може да каже како стигна Лазаров до тука. Знаеш, може да го препознае твојот пат, твојата борба, твојот страгал, да ги направи твоите чекори, чак крај крајава да биде и кај тебе, и со тебе. Како има не? Пат. Во на друго време немаше, така да тоа не е оправдание. Ја пак мислам дека некоја генерална летаргичност македонска, она, знаеш, како мрза. Доволно е, доста е, спасе, трпи. Ти текне, тоа е менталитет, еден склоп на околности кој што многу мал процент на луѓе сакаат да си го дадат и телото, и душата, и газот по цена да нешто постигнат. На сите им одговара, брат, еве ги земи ги народњаци како пример, знаеш, сватбичко си има, шика, бомбона си капе, доволно е, тоа ти. Приказна, добро е, има и повеќе. Брат, стави ти буба шваби у чашава, затвори ги буба швабите, после година дена го вадиш, они ќе седат у чашата, нема зашо да излагаат, убаво им се навикнале, брат. Е, тоа сме ние, брат. Тоа сме ние, знаеш, никој не ќе нагоре, ај да видиме што има таму, ајде излеземе, ај чека да пробаме ова, дај бре енергија, ела, тоа е, брат. Многу убаво кажано. Да дојдеме на денешен ден, ајде сте почнале пред 12 години, сега ајде пак да не делам ја епитети. Сега работите со буквално пола Балкан. Можам ли јас да кажам дека ете Војаж, Зера, ова сај помладе ваген беквалац се со вас, се беквалац не е корекција. Не? Да нема забони. Да, Розга е со нас 5 години, ако пандемијата на Розга мислам да. Беквалац кажувам. Ми личат изгледа, а многу од нив се и пробиени во Македонија заради вас. Вака да го формулирам. Дали е поради тоа што се популарни на Балканов, можат како сака да настапуваат или сепак мора да поминат низ една, не знам, низ еден тунел на комуникација тука, ус аспект, добар менеджер, за да можат да имаат пазари овде. Војаж кој прв пат дојде не беше истиот Војаж, он беше малечко. Он беше прв пат со Бресквица, да. Извини, продолжи. И он може да објасни... Првите настапи каков одзив имале, немал исти одзив као после тоа. Мислам, он е многу поише упатен у тоа, ама знаеш како многу е битно да имаш некоја сигурна лудка, дека си малтене, си на тук терен, на која си у друга држава, мораш да имаш некој што ти е сигурен, па што не знаеш кој ти звони, не знаеш кој те бара. И ние сме многу добри. Не сме многу добри у тоа, туку увек сме имале некаков таков пристап заштитнички, кај што само нашето знаење што сме го научиле ни од негде сме го примениле, и дури ние сме биле, мислам, сме правеле протокол буквално и за странски политичари, представници на култура кои ни доаѓале кај нас и биле воодушевени од нашиот начин на работа, од нашиот професионален однос, пошто доаѓаат у држава кај што се надеваат дека ќе биде хаос и тотален аматеризам, знаеш, и доаѓаат и се воодушевуваат и викаат ова го нема нигде, знаеш. И углавно сме многу горди на тие моменти, и може би тоа е тоа што не прави попривлечни. Добро, ви работите и настани. Да, ама има и нешто суштинско во разговоров, што одлично го кажа тоа Марко, ама поентава на све ова пак се заснова на визионерство. Затоа што ние кога почнуваме да ги работиме артистите, они генерално не значат ништо.
имаат некаков импакт, ама... На почеток. Еве, првиот настап на Војаж беше со Бресквицево, Населба и Линден. Заедно бе. Они беа тоа што некоја веза, има некоја заедничка песна, овој не имаше песни. Ние имаме препознаено дека нешто таму ќе биде. Или Денбажи со помала дискотека, или... Во смисла, таму сме можеле да го продадеме во однос на ситуацијата, сме нашли начин како да го пласираме. Он немал хитови, имаше некоја заедничка песна, имала со Бресквица, ама ние сме биле доблесни да препознаеме дека таму ќе се случува нешто. Е, сега, во овој бизнес треба да знаат луѓево дека никој тебе не ти дава голем артист, направен, создаден. Поентава е ти да го препознаеш, да направиш еден ланец, еден план годишен каде него ќе го пласираш, за да го видат останатите, у меѓувремено он мора да работи, мора да извади хитови, тоа е препознавањето и во тоа се состои играта. Тоа се работи кои што не се раскажуваат у 5 минути, тука има години, години знаење и искуство, меѓутоа системот функционира така. Никој тебе не ти дава ете звезда. Да. Сара, така и баба ми ќе ја продае. Ме разбираш? Така. Значи, добро, Борис вика првиот настап на Вејаш во Муцо Јосиф. Добро, тоа е кога направија заедничка песна. Добро, сега тоа не го рачунам, тоа... првиот настап... Не е официјален, да кажеш, поише Јосиф беше тогаш од колку што Вејаш. Не, ете, немам информација дека било така, ама тотално небитно, знаеш. Да. Во примерот ми беше тој, дали е Вејаш или се уште 20 други се кои сме почнувале од нешто друго. Главно бил дете, не добре, било, да, да. Сега е момак. И да го испочитуваме. Многу е популарен, многу е баран. Знаеш, и мислам дека му е буквално све заслужено. Детето си има изработено, талентирано е. Прошол ни сва и сву и сакаш вода? Стварно ние привршуваме секако. Е драг. И он, и внучи, и цела таа екипа, што е стварно млада, здрава, нова и малтене иднината на ова наша балканска музика. Сакам да сублимираме се и седнување во твој. Еве, многу ме радува што и вториот подкаст, нели, со тебе, поминува многу гледано. Еве, будичка, thank you very much. Да им кажам фала што стварно има убава енергија во коментари, да ве подсетам subscribe да ставите. Сублимирам од аспект на успех, посветеност, затоа што многу сакам да се збори поише на тема борба, отколку постојано да слушаме како некој изгубил, како некој пропаднал, како нешто му земале државата, туку дај е повеќе да откриваме приказни кои што се мотив за другиве. Еве, се бавиш со професија која што јас кога почнував со шоу бизнесите, ми викао тоа нема пари во Македонија. Исто. Сваќаш? Не се живе од тоа. И нас не вика. Еве, живееме сите. Шо е, еве, според вас двајца потребно за да обстанеш? Марко ќе ти објасни добро, ја само еден стих има негов, не сум успеал зашто може да се успија. Браво. А он може ќе ти објасни детално што значи тоа. Попиваш и ми, Господе, и со блашвавите, и со ваквите. Маса од све, он која збори, тоа е еден вид на симфонија. Раштима на ама сфири. Не, ради тоа ја уште од старт сум знал како ќе владе у овој бизнес. Мислам, не само ја, сега да не испадне ја, па сум необјективен. Значи, нели, зборевме за таткото на рапот. Овие што се татковци на нашиот бизнес, стварно го имаат потврдено тоа што го збори мене. Едноставно, кога човек е роден за нешто е, и кога ќе си го најде местото под сонцето, е многу фино. Е, сега, како да се збори поише за успех? Не знам како да се збори. Ја мислам дека не треба да се збори уопште за успех. Треба да се работи. Да, треба да се работи. И малтене со тоа да бидеш ти пример, не треба да им кажеш дека си цар, треба да им покажеш дека си цар. Едноставно, не знам, ја никад не сум го чул Майкл Джордан да каже за себе дека е најболји. И никад нема да го чујам, пошто е најболји. Не знам како да, ама ја ќе го кажам тоа. Не треба да збори дека е најболји. Да, ради тоа, ја мислам дека треба да има се поише и поише позитивни примери и верувам дека младите и новите генерации треба да се се похрабри и похрабри, да не се чуваат, да не гледаат, да не се излудени по бројки, да се излудени по
по тоа што го имаат и тоа што го творат, а тоа е нешто различно од сите нас, знаеш. Да. Ама треба да се храбри и да не помине нешто кој што си замислил, ти треба да извадиш ново и треба дури не се сруши дзидо, ти мораш да маваш и да лудбаш и да не се, и најлошо да нешто што може да си го направи некој е да се спореди со некој друг. Значи ти, ако сакаш да си на местото на друг, ти друже си толку јаден да тоа е неверо. Е, замисли се сега ти, да е некој друг на твое место, ти да си на не знам чиво место. Чиво и да, едноставно, така, твоето е најболје. Секој се крива својата приказна, мислам. Ја мислам дека мора да се работи многу повише, мора да се работи за успех, да не се збори и мора да не се лаже. Мислам дека само зијан човек има ако лаже. Дали е тоа приватно, дали е тоа јавно, едноставно мислам Absolut. Дека треба да сме искрени и кога сме лоши да си кажеме дека сме лоши, кога сме утнале да си кажеме дека сме утнале, така ќе добиеме и опроштај и ќе добиеме сила и енергија за да направиме Браво. Нешто кој што правиме ние сега после 15 години. Ово срочно е сега, јеби га, не испланирав, т.е. испланирав дека имам двајца гости, ама имам поклони за еден гостин. Мене не ме рачуне. Ема ве зебе, што? Не сум ги заслужил. Ке делим. Не, си заслужил. Ја имам од Аутовелт, така да дадеш на жена. Не, Аутовелт, наредна кога ќе купувам ја од Аутовелт, тогаш ќе ми дадеш. Наредна кола, здравје, сега имам добра. Сега имам добра. Томас, ја влегов од тимот БМВ. Договараме за секој гостин да има 1000 евра попусна кола. Добра, значи, ете, штета што... Ама ја мислам дека ќе бидеш фер, знам нека го гледаш овој подкаст и дека 1000 евра попуз минимум ќе му даеме на човекот. Е, се имам од Крусал, Тоткар за тебе, вага, да си го измериш успехот. Ќе му треба. И успехот е друго да измериш. Да си го измериш и ком гледаш што ќе кажа човекот. Ај чекај, се ја ви дадам на вас поклони. Јас памтам, брат, што се деша на подкастот, ми кажа кога ќе дое Жиле, ќе ни каже дали има останато карти за 22. Дали ќе даеме некоја карта? 16 е продаен. 22, јас знам нека е 70%. Па веќе, сега го гледав извештај од пред да дојдам, веќе 85%. Значи сме на крај скрос на вториот. Ќе дадеме за најлоалните, најбрзите, најфините, ама за оние останатите треба да знаат дека веќе ставаме клучи на вториот. Значи колку даваме? Колку би дале? Две? Не, види, ти како домакин треба да знаеш колку треба да даеш. Ја мислам две, фер да биде. Секој што ја не се мешам во концепцијата. Ја мислам дека е глупо да дадеме една карта. Никој не би одел сам. Шо е една карта? Види, јас сум скромен две, ако сакате можеме и три, како ќе кажете. Не, парен број се дава за да си идат дечко девојка. Рапери многу доаѓаат у непарам. Они, знаеш, може да се заглават да не дадат. Чекайте се, сега ќе смислам некој прашање. Вага се. Не, пак ја утнам се работава. Која година точно е создаден албумот кој што е инспирација за да се оствари, нели, овој концерт? Ајде, дички. Да, потешко прашање ми е. Бојде да им поставиш да набројат три хита. Ама треба за да биде точно. Ајде, нека погодуваат кратко, па ќе ни го одговори. Абе, да не спијат више, бе. Кој спијат, тили и луѓе не гледаат. А ја па, да ти кажам право, ја дека сум веќе... Е, се потепа. Као за предпензија се осекам, станава спијни, сега се загрява, брат. Не, да, сега ми почна моторот да ми работи. Ја ще да знаете дека подкастите се гледаат покасно. Си седат луѓе, си уживат. Дечки, точната година е дефинитивно 2009-та, така? Yes. 2009-та е годината која што е направен Слаткаристика Будало, инспирација за. Издаден, окей. Јесте. Ме попрај. Е, сега, за да излечам двајца, односно ќе излечам еден, а тој добива две карти, каде ќе може да си подигне? Па на врата, веѓа. На спис. Ке оставим име презиме на врата. Е, сега, за да бидам јас фер, вака ќе правам, а Слаткар, ти ќе ми кажеш стоп, па јас ќе одберам. Стоп. Христина Ванчова, добиваш две карти, те молам, Марта, запиши негде. Марта е на дилеј, Марта ќе не се чувствува, сега ќе се дигнеш глава, еве. Она на слушалки на дилеј е. Значи, Христина Ванчова,
ке си ги, можеш да си ги подигнеш двете карти, ке бидат на твое име. Момци, фала ви многу што испоштувавте, што дојдовте. Фала ти на поканата, јас искрено не би, мислам, не се осекам така дека јас као треба негде сега да се појавувам и да зборам, ама ова е исклучок во оваа ситуација. Фала ти. Мене лично ми беше многу кеф и чес и сакам ете да слушнат сите како стоат работите и да дојдат сите на концертот, тоа е поводот на емисија. Јас сум свет до како има одбиено многу многу луѓе, ама ти го фати унебрано и немаш. Како. Не, ме фатив ти 20-то унебрано, ама лаки не можам да го одбијам така, за ништо. Така е, да. А, дечки, јас само за крај на убава вест сакам да си ја кажам уште од сега. Очекувате едно многу интересно лето кое што ќе се мислам, нема да биде цело, меѓутоа еден добар период од летото ќе се пресели овој подкаст во Охрид. Јас си го кажувам ова уште од сега, затоа што нели има луѓе кои што викаат дека копираме идеи, ама очекувате една убава летна кампања која што веќе можам да ја соопштам јавно и ќе биде многу интересна. Впрочем, фала ви што подржувате што овој подкаст волку многу расте. Би сакал да се заблагодарам за крај на спонзорите. Секако ќе кажам фала на Крусел. Секако ќе кажам фала и на Делмак, Кабошон, Аутовелт, Дентисимо и секако КФЦ. Фала ви за се. Уште еднаш и бидете ми добри, позитивни и весели. Следен гостин во Лазаров подкаст ќе биде Стефче Јакимовски. Знаете, председателски избори. Очекувајте политичари следниот период во Лазаров подкаст. Ава без лимит, овој четврток сме сами, така да ќе имаме повеќе време и за вас. Добро ви ноќ, што да ви кажам повеќе.